Стадион. Емисија за вашата вистина. Стадион. Добар ден, добро дојдовте во ова издание на Стадион, предизборно, последно пред одржувањето на изборите на 15 јули, односно 13 и 14, како два предизборни дена, за прв пат имаме еден ваков формат на избори. За изборите ќе зборуваме во терминот пред нас, во емисијата кој што ќе реализираат заедно со вас Данијел Шиндев, Зоран Ристовски, Кири Андонов, Владко Кралев и Весна Коловска. На овие избори, за разлика од минатите во 2016-та, има 9 нови партии, коалиции на листата, но согласно сегашниот изборен модел, какви се шансите за освојување на некое претеничко место, посебно во услови на поинакви изборна кампања, кое што ја поминуваме полека поради пандемијата на коронавирусот, и она што особено е битно, какви се шансите на помалите политички субјекти кои што не се дел од оние 4 големи коалиции и партии во трката за предвремените парламентарни избори. Инаку листата, за разлика од минатите избори, е збогатена за дури 9 нови партии и коалиции кои не биле дел од гласањето во 2016-та, кога има можност да си го кажат својот збор 11 политички субјекти. Меѓутоа, овој пат, вкупно 15 субјекти ќе имате на листата кога ќе излезете да гласате, независно дали понеделник, вторник или среда. Среда кога е главниот избирачки ден. Инаку, во трката по гласови сега се вклучија Твоја партија Интегра, македонски концепт кој на листата ќе настапува со Социјалдемократска унија, потоа Демократи, Глас за Македонија, Граѓанско-демократска унија, Народната партија на Ромите, како и партиите кои не се новоформирани, но и не биле дел од изборите. Тоа се Работничката партија МОРО и Коалицијата на Единствена Македонија и ФРОДЕМ, заедно со Сдруженијето Тврдокорни под името Никогаш Северна, само Македонија. Ние во ова издание даваме можност на оние така наречени мали партии или субјекти кои што се одважија или да настапуваат сами, или да се појават како дел од една коалиција кој што сами ја направија. Колкави се можностите нешто да направат. И одиме со емитување на видеоразговорите кои што ги снимивме во текот на оваа недела, и тоа поред доследот како што се снимени. За почеток почнуваме со Димитар Апасијев, кој што е носител на листата на Левица во изборната единица број 1. Неколку напомени. Левица основана 2015-та, председател Димитар Апасијев, неколку акценти од програмата на Левица за парламентарните избори. Целосно обештетување на сите стајчеци, прекуитно донесување на специјален закон за материјално обезбедување, редефинирање на листата на дејности со бенефициран стаж. Потоа, процесуирање на незастарливост на така наречените хашки случаи од 2001, во кои спаѓаат меѓу другото мавровските работници, водството на она и друго, како најтешки кривични дела, ревизија на приватизацијата, закон за потекло на имот на сите носители на јавни функции, поништување на така наречениот преспански договор и бришење на називот Северна од уставот, укинување на Охридскиот рамковен договор, се само дел од она што во својата програма го има направено Левица. Но малку повеќе за програмата, таков е и концептот на оваа емисија, одлучивме овие партии да ја представуваат својата програма и меѓу другото да одговорат на неколку други прашања. Ке посборуваме во наредните 3-14 минути со Димитар Апасијев, кој што е носител на листата на Левица во изборната единица број 1. Стадион. Емисија за вашата вистина. Добар ден во студиото на канал 77 на Димитар Апасијев, кој е носител на листа на Левица во изборната единица број 1. Добро дојдовте. И се надевам дека ќе ни објасните зошто себе се нарековте, односно Левица, Државен непријател број 1 во вашиот најнов спот. Па затоа што тие така не перцепираат. Еве, по најновите протечени документи од ДБК, ние сме биле следени за време на кампањата на Бойкотирам, јас, мојот автомобил, моите средби, така што тоа беше само еден тригер за да види народот како овој хибриден режим се справува со политичките опоненти. Кои се вашите чекори во врска со следењето, бидејќи слушнавме некои ке реагираат до институциите? Па јас се уште, оно што го добив е само слики од некои новинари кои што ми пратија, се уште го немам видено целиот документ.
Јас сум правник, ке се консултирам со адвокати кога ќе го добијам и ќе видам дали ќе преземам мерки, меѓутоа ова нема така да остане сигурно. Идејата на ова бесплатно представување е колку што можеме поблиску да пренесеме програмата на Левица на овие избори. По оваа смисла, кои се трите најоригинални делови од вашата програма, што другите партии го немаат? Па ние се водевме од идеолошки доследна левичарска програма, сваќајќи дека благите реформи кои ни се нудат сите овие децении се недоволни. Тоа е како да давате вакцина на човек кој е пред умирање. Тоа не врши работа и треба радикални зафати да се прават во системски структурни реформи. Еве, првата новина која што ја предлагаме е закон за потекло на имот на јавните функционери. Слично како што беше лустрацијата, да се опфати периодот од осамостојувањето до денес и да се испита потеклото на имот на политичарите. Следното што е класна мерка е данок на луксус, ние го нарекуваме, на капиталистите, односно на богаташите, тоа значи оданочување на имотот на фабрикантите, индустријалците и оние кои профитираат од капитал, односно работодавецот да има две можности кога ќе го зголеми екстра профитот, а тоа е или да ги зголеми платите, тоест да го намали степенот на експлоатација, или да плати поголем прогресивен данок. И третото е законот за канабис или лекс канабис, кој што го предвидуваме како револуционерно решение, односно развивање на цела гранка индустријска која ќе се занимава со не само со медицинска, туку и со рекреативна употреба на канабисот. Еве, тие би ги издвил како три. Да, како што видов во програмата, предвидувате ревизија на преспанскиот договор, а меѓутоа кое е решението да се врати името на државата, така, видите, и се разбира укинување. Преспанскиот договор беше шверцерски донесен за да се влезе во НАТО. Кога ќе влезете во НАТО, не можат да ви избркаат. Тоа значи дека ако ние ги евентуално нарушиме односите со Грција поради поништување на преспанскиот договор, тие веќе нема да можат да не избркаат оттаму, доколку самите не си отидеме. Имајќи го предвид тој факт, а имајќи предвид фактот дека ние сме ставени во турското сценарио за ЕУ, тоа значи на во чекалната во наредни две децении веројатно со Западен Балкан, тоа значи дека ние имаме легитимно право тој договор, бидејќи всушност не е договор, тоа е донесен на диво. Еве сликовито да ви објаснам, тоа е како јас да ви го фалсификувам подписот на полномошно и да ви го дадам вашиот стан под хипотека. Дали тоа произведува правно дејство? Секако дека не. Значи тоа е шверцерски донесен, без титулар, без, има низа пропусти, тоа се цели научни студии, така што тоа е непостоечки за нас договор и ние така го третираме. Со што сметате дека вашата партија, но пред се зборувам за помалите партии надвор од оној корпус на големи партии Македонски 2, треба да бидат присутни во собранието? Па видите, прво да објасниме таа поделба на мали и големи партии, бидејќи сите стартуваме од нула на денот на изборите. Но системот е така скроен да ги фаворизира четирите најголеми партии. Видете го абсурдот, за да свата граѓаните колку е неравноправна таа битка. И ова не го кажувам за да се жалам, ние ги прифаќаме правилата на игра и така ќе влеземе, но го кажувам како констатација. Значи, 90% од медиумскиот простор за изборно рекламирање и представување е за четирите партии. Останатите 10% не се за Левица само, туку останатите 10% ги делат 12 партии. Тоа значи дека на Левица и припаја 0,8% од колачот, не ни 1%. Тоа значи како да трчаме на 100 метри и јас да трчам од 0, а ДПМН и СДСМ да трчат од 99. Дали ќе ги стигнете некогаш? Значи, сето тоа е законски регулирано, да вие не можете да пркнете едноставно, бидејќи и да имате пари, еве да ни донира диаспора, граѓани, ово и оне, ние не можеме да вложуваме, бидејќи ни е забрането тоа да го правиме. Тоа е неравноправна битка, но и со таква битка, користејќи креативна пропаганда, позитивна кампања, ние успеваме да постигнеме енгејджмент на нашите Facebook и Twitter профили, како се ги надмашуваме и СДСМ и ДПМН. Така што мислам дека и ова е иднината на идното политичко представување. Всушност, треба да стремиме, поучени од корона кризата, да веќе полека забрануваме предизборни митинзи, да забрануваме, како во некои скандинавски земји, и преголеми овие рекламни блокови, каде што сега државата ги плаќа наместо партиите, и да одиме кон дебати. Значи, само дебати,
како предизборно соочување, па граѓаните нека си одлучат кој има штов за политика и сака да ги застапува, а кој нема, бидејќи вие имате случај кај што пратеници во 4 годишен мандат ниту еднаш не зеле збор, луѓето не ги знаат кои се тие. Така, велиме мали и големи, бидејќи малите партии досега секогаш биле нечи привезок, имавме многу искуства во изминатите години на македонска демократија. Како вие ќе се однесувате во собранието и како еве имате оригинални предлози? Како так, вие ќе ги протнете тие предлози? Па, ќе се однесуваме многу поразлично од другите, затоа што парламентот нуди можност за парламентарно делување. За разлика од сега кога сте аутсайдер, односно се што може да направите да поднесете некоја пријава, представка до Уставен суд, да свикате пресконференција, да артикулирате одредено прашање, тогаш ќе имате институционални механизми. Значи, ќе можете да поставите пратеничко прашање, да свикате надзорна расправа, да отворите некој проблем на говорница каде што имате имунитет, односно не можете да подлежите на кривичен прогон ако нешто е сензитивно па вие го обелодените, додека како обичен граѓанин подлежите. Така што има многу механизми и не за џабе ние го надминавме тој хипи момент дека ние не сме партија, ние сме движење, па ќе го менуваме обшто. Не, само партија може да запре партија и затоа ние влегуваме машки во овој ринг и очекуваме пратеничка група според сите овие предизборни анкети, каде што секако овие од СДС ни крадат, овие од ДПМН ни крадат, меѓутоа се покажува на терен, ние имаме двоцифрени бројки на дневни пристапници, што никогаш не се случило. Тоа значи дека нашата кампања погодува во срцата на народот и тоа се враќа особено од младите. Така што имаме сме распослани како никогаш досега во сите села и градови, што е и за мене лично изненадување. Така, кога веќе зборуваме за опонентите, односно другите учесници во кампањата, кои се според вас трите најдобри делови од било која програма на партиите кои што учествуваат, а кои се најнереалните? Искрено не ги читам програмите, бидејќи нема, особено за ДПМН и СДСМ, бидејќи овие албански не ги не гледам, тие се затворени во својот етнички табор и не се вредни за споменување, затоа што тоа е трибализам, а не е политика. Од двеве партии, мислам дека нема суштинска разлика ако зборуваме за политичка економија. Тоа значи дека и двете партии спроведуваат иста економска политика која е погубна за народот, а е благотворна само за богатите 900 до 1000 луѓе кои што се во нивните табори и нивни финансиери или тајкуни, односно олигарси. Значи 900 души ја контролираат цела економија во државава. Не можам три, но можам две еве да набројам кои што се најлоши според мене, а кои што се на линија на неолиберализам. И да не биде нејасно за гледачите, неолиберализам е стадиум на капитализмот, каде што прво имате брутална редукција на јавното. Ние сме сведоци дека се приватизираат државни ресурси во смисла на природни богатства, руди, шуми, хидроцентрали, значи воден фонд, еве се најавува брзата помош, потоа железницата, електростопанството, тоа сме изричито против и со закон ќе предложиме да се забрани, бидејќи државата треба да стопанисува, а не државата да ги собира трошките, како што е во случајот со рудниците. Не знам дали знаете, само 5% од реалната вредност на рудата завршува како на име концесија, све друго оди кај приватните капиталисти. И втората одлика на овие економски политики на СДС и ДПМН е тоа што имате класно раслојување како никогаш досега. Ние сме земја која што спаја во топ 3 во Европа која што е класно раслоена, или со други зборови, секој ден во Македонија богатите стануваат се побогати, а сиромашните стануваат се посиромашни, така што ние немаме средна класа. И често се оперира со терминот средна класа, да биде појасно за гледачите, француска дефиниција што е средна класа е еве едно 4 члено семејство, тоа значи двајцата да работат, потоа да им овозможат школување на децата, да одат на зимување, да одат на летување, да имаат автомобил и да имаат викендица. Тоа е дефиниција за средна класа. Кажете ми кој од македонските граѓани го има ова? Значи многу е мал бројот што го има и тоа значи дека тоа е продукт на овие три децениски неолиберални политики на приватизација и на транзициско профитерство. Против тоа ние ќе се бориме со сите сили во парламентот.
Да, кажавте две лоши, најлоши, како што рековте, но не издвоивте добри. Па, тоа значи дека нема? Па, според мене, идеолошки гледајки ги нема затоа што се неолибералистички. Значи, тие се така скроени, еве, например, равниот данок. Тој е така скроен да биде само во полза на оние кои што се богати. Сиромашните ќе плакеат исто со богатите. Не, ние сме за прогресивни даноци, каде што богаташите ќе плакеат многу повеќе од сиромашните, за да можеме да ги редистрибуираме тие средства кон социјални трансфери. Така, ако ви биде понудена коалиција, иако веќе коалицијите се формирани, меѓутоа кој ќе се влезе во парламент, некојаш недостасуваат еден, двајца пратеници за нешто да се постигне, дали би прифатиле коалиција и со кого? Ние ќе го следиме примерот на ДУИ. Тоа значи дека уцената е најдобар лек во македонското собрание. Тоа значи дека ние, доколку ни биде понудено, ќе бараме да се реализира максимум од нашата програма за да коалицираме евентуално со тој што ќе ни понуди. Јас верувам дека пратениците на левица ќе бидат клучни за формирање влада, но не по секоја цена. Ние не одиме, нашата цел сега е да влеземе во собрание, а не во влада, така што и да останеме опозициона партија, ќе бидеме парламентарна опозициона, што е многу поопасно од вонпарламентарна, така што не сме размислувале за влегување во влада од овој момент, бидејќи не ги знаеме понудите. Да, имало многу влади каде што биле клучни еден или двајца луѓе, да, за да може да влезат во влада, односно да се формира влада. Так, да. И да завршиме со вашите прогнози. Па, како би завршили изборите за нас? Мислам дека во поглед на излезноста ќе биде горе долу во граници на нормала, значи од 50 до 60% очекувам излезност. Короната ќе ги намали, но од друга страна револтот ќе го зголеми процентот на излезено, значи тука нема да има драстични промени, но во поглед на распределба на мандати очекувам СДС да падне под 40, а ние да имаме парламентарна група, тоа значи 5 пратеници или носителите од КЕЦ до Петка, бидејќи да објасниме за граѓаните, бидејќи има пропаганда дека гласот за мала партија, во конкретниот случај Левица, е изгубен глас, не е точно, значи ние имаме 1.800.000 гласачи, поделени на 6 изборни единици, тоа е по околу 300.000 во изборна единица. Од тие 300.000, само 8.000 да гласаат за левица, ние имаме пратеник. Значи, тоа не е нешто неостварливо и невозможно, така што да не паѓаат во дефетизам луѓето, туку да си гласаат за левица конкретно, затоа што со 8.000 по изборна единица првиот влегува во парламент. Да, и зошто левица треба да биде во парламент? Треба да биде за да конечно се слушне гласот на обесправените и гласот на безгласните сите овие, односно гласот на работничката класа, на оние кои живеат од труд. Тоа значи не само на работниците во фабрика, туку и на оние кои живеат од интелектуален труд. Значи тука се докторите, професорите, учителите и така натаму. Ви благодарам. Ова беше Димитар Апасиев, носител на листата во изборната единица број 1 на Левица. Благодарам за поканата. Стадион. Емисија за вашата вистина. Да, Левица е една од партиите кои учествуваат на овие парламентарни избори 2020. Ви представувам уште една партија, ново меѓувреме само да кажам дека оние кои што се обидуваат да не добијат на телефон, да бидат малку поупорни и се разбира да останат на линија, бидејќи помеѓу представувањата ќе имаме можност да вклучуваме по еден до двајца слушатели и ќе читаме од она што го пишуваат нашите слушатели на социјалните мрежи кои што се дел од системот на канал 77. На четот на стадион пишува вака: администрација и буџетери имаме 5 пати повеќе од колку што треба, а ни една партија нема во план да брка административци. Ако е така неправедно, би било сите невработени, ако сакаат во администрација да бидат сите вработени, така да си знаеме дека берем администрацијата нема лимит и така да си терам и натаму. Му одговара друг слушател, вели: има СДСМ за намалување, Манчевски сака да ги прати во приватен сектор, не следиш. Манчевски наводно сакаше да ги прати во приватен сектор, а ваму гледаме дека има нови лјадници во администрацијата. Пак му одговара ова една конверзација која што се случува на чет. Слушателот на линија, па да одиме со второто представување. Добар ден. Добар ден, Македонија. Повелете. Јас сум во програма. Ве слушаме, да, имате некои 2-3 минути пред да продолжиме со партиите понатаму. Поздрав до сите брајки и сестри македонци, поздрав до сите добронамерни жители во Македонија, независно од етничка и верска припадност. Имам историска можност да си ја запазиме нашава родина Македонија, родина на сите кои живееме тука во незе, да ја унапредиме
економски, политички, културно, на било кој начин, само, а тоа е можно, само ако ги срушиме овие кои, нали, СДС, октоподот СДС, кои за 30 години независна македонска држава едно добро дело не направија, едно фабриче не отворија, еден кокошарник или голабарник не отворија во Македонија, еден километар автопат не направија, а толку го понижуваа цел народ во Македонија, лажејќи дека наводно направиле, не знам, 200, 300, 500 километри автопати. Да, бидејќи малите партии се дел од оваа емисија, што мислите, колкави се шансите на некои од овие субјекти? Јас пред се вака би кажал, мило ми е дека има и други партии, но една работа би кажал. Споделив сношти на Фейсбук една убава порака од, како се викаше, го зборев са братот Угриновски, кој ги повикува сите македонци, ако сакаме да ја поразиме хунтата предавничка и криминална СДС, јас би рекол и безбожничка СДС, тогаш мора да гласаме за ВМРО ДПМН. Таа е самомојкна, силна, со кадри, со партиска организација да ја порази. Добро, благодарам за јавувањето. Фейсбук коментар, Ѓорги Стојанов. Апел до неопределените гласачи. Дајте им шанса на малите партии. Со тоа ќе им создадете конкуренција и контрабаланс на СДСМ и ДПМН, кои со 20% доверба, без легитимитет, владеат во државата скоро 30 години. Конкуренцијата ве тера да одите напред. Малите партии се како светулки во тунелот наречен Македонија. Јас сум еден од неопределените, а мој фаворит е Левица. Тоа е од засега од коментари. Да одиме со второто представување. Твоја партија е новоформиран субјект, најмладиот субјект кој што учествува на изборите, чие чело е адвокатот Александар Тортевски. Ова е прво учество на партијата на избори. За парламентарните избори 2020 има листи во сите изборни единици. Акцент од изборната програма, намалување на привилегиите на политичарите и фактичка одговорност на високите функционери, професионализација која не води сметка за партиската ориентација, реанимација на животната средина, образование кое се третира како инвестиција, а не како трошок, и квалитетен живот кој ги надминува параметрите на просто преживување и подразбира максимален достап за секој граѓанин до благодетите на современите технологии, до културните содржини од најразличен вид и можност за практикување на различни животни стилови, пишува во програмата на твоја партија. А од таму го имаме Трпе Стојановски од листата на оваа партија во изборната единица број 2. Со Трпе Стојановски не разговараме, но затоа пак тој ни одговара на нашите прашања, бидејќи е снимен онлайн, и се надевам дека поради тоа ќе имате можност, нема да бидете ускратени, но ќе имате можност да ги слушнете ставовите и залагањата на оваа партија за предвремените парламентарни избори. Стадион. Емисија за вашата вистина. Зошто твоја партија? Во Република Македонија имаме недостиг на професионалност, одговорност, транспарентност и контрола. Тоа се основните причини поради кои што се формираше твоја партија, која што на овие избори оди со мотото «Можеме подобро, мораме одговорно». Ова подразбира поголема одговорност пред се во сферата на казнено-правната политика, каде што твоја партија, доколку влезе во собранието, ќе се залага за скратување на сите привилегии кои што се одвишни и не се директно поврзани со извршување на функцијата, од највисоките политички функции во државата, па до сите оние кои што се резултат на одлука на извршната, односно на законодавната и судската власт. Тоа подразбира дека ќе се залагаме за намалување на бројот на пратеници, преиспитување на улогата на управните одбори и сведување на бројка која што ќе значи ефикасно функционирање на овие механизми. Ова е предпоставка која што треба да овозможи поголема честност, интегритет и одговорност на лицата кои што извршуваат функција во име на народот. Доколку влезе во собранието, твоја партија ќе се залага за однесување многу поинакво од досегашните представи кои што ги имаме за нашите пратеници. Тоа подразбира проактивна улога и иницирање проекти кои што ќе значат развој, кои што ќе придонесе за подобар живот на граѓаните во Република Северна Македонија. Потоа, привилегиите за кои што говоревме, но пред се собранието како институција која што ќе остварува реална одговорност во однос на другите две власти. И секако,
одговорност која што понатаму ќе може да се препознае во функционирањето на сите инструменти во државата, вклучително и до оние најниските со кои што во секојдневниот живот се соочува граѓанинот. Зошто е важно малите партии да бидат во собранието? Стварноста во Македонија денес се сведува на гладиаторска борба помеѓу големите партии, чии што запчаници се тријат меѓу себе. Недостасува виталност и недостасува иницијатива која што ќе обезбеди реални, искрени проекти кои што ќе значат подобрување на животот на граѓаните. Во таа смисла, твоја партија, доколку има свои представници во собранието, ќе придонесе за враќање кон вредностите и обезбедување на вистинска улога на собранието, пред се контролна, меѓутоа и улога која што ќе значи баланс помеѓу другите власти во општеството. Како планираме да се наметнеме доколку влеземе во собранието, секако тоа ќе биде резултат на идеи кои што ги има твоја партија и кои што се однесуваат пред се во одговорност на сите нивоа во општеството, потоа заштита на животната средина која што е руинирана и која што мора потитно да се ревитализира. Тоа подразбира воведување енергична казнена политика во однос на големите загадувачи и секако јакнење на свеста која што треба да допре до секој поединец во општеството, како грижа дека ова е нашата планета и немаме друга алтернатива. Македонија, која што е во средиштето на Балканот, има добри примери од некои соседни земји на кои што треба да се угледа и да ги достигне тие вредности и секако да оди понатаму. Инсистирањето на твоја ќе биде да се обезбедат и да се мотивираат граѓаните да инвестираат во системи кои што ќе значат производство на енергија од обновливи извори и тие да бидат реалистични, мотивирачки и да обезбедуваат подобар живот за граѓаните на нашата држава. Секако дека ќе ја иницираме и ќе ја поддржиме работата на невладините организации кои што се успешни во превенцијата и заштитата на животната средина и сите средства кои што ќе се обезбедуваат од санкции за од страна на загадувачите ќе се инвестираат во јакнење на превенцијата и свеста и одржување на животната средина. Во таа смисла, твоја се залага за поголема одговорност на луѓето кои што се избрани од граѓаните и ќе бидат во пратеничкиот дом, каде што ќе инсистираме на проекти и ќе ги поддржиме сите проекти кои што се позитивни, кои што нудат развој, но секако ќе бидеме и камен на сопнување во однос на партиските пресметки кои што ќе се случуваат, а на штета на квалитетот на законските решенија кои што треба да се донесат. Во таа смисла, ќе ја поддржиме секоја иницијатива, а секако твоја партија ќе биде и еден од промоторите на квалитетни, позитивни иницијативи кои што ќе се однесуваат пред се во инвестиции на образованието, кое што е потреба, а не е трошок, квалитетно образование на сите нивоа, потоа инвестирање во информатичко општество и достапност на секој граѓанин до овие вредности, инвестирање во проекти кои што ќе значат едукација и на повозрастните граѓани кои што ќе можат да се препознаат и својата потреба на од едукација и квалитетен живот да ја обезбедуваат во нашата земја. Зошто твоја партија? Од програмите на другите партии препознаваме дека најчесто одат со решенија кои што биле презентирани и во предходните кампањи, а не успеале да ги реализираат. Во таа смисла, сериозна забелешка препознаваме во однесувањето на партиите, кои што, иако ја потенцираат одговорноста, бегаат од неа и досега, за жал, немаме контролни механизми кои што ефективно ќе контролираат извршната власт пред се. Во таа смисла, можеме да спомнеме одредени позитивни примери кај некои од партиите во изминатиот период, кои што се однесуваат пред се на, би рекол, ефемерни решенија, како што е од страна на ВМРО воведувањето на проектот за купување македонски производи. Во периодот на СДСМ видовме исчекор по однос на деблокирање
на процесите за ЕУ интеграција и НАТО членство, меѓутоа сериозна забелешка се однесува на нивните програми и проекти во кои што најавуваат реформи, но за жал не покажуваат потенцијал, искреност и методологија со која што ќе бидат уверливи дека навистина може да направат квалитетни реформи. Тоа барем се покажа како неуспешно решение во изминатите години и во таа смисла ќе се залагаме за чекори кои што ќе значат квалитетни реформи, усогласување на легислативата во однос на препораките од Прибе, но и од Европската комисија и секако прилагодени на потребите на нашата земја, кои што ќе обезбедат опипливи резултати и вредности за граѓаните на нашата земја. Ако твоја партија биде во можност да соработува со некој од партиите, тоа секако ќе се однесува на искрена поддршка на сите проекти кои што значат развој за граѓаните на Република Македонија и секако дека таа соработка мора да се темели на принципите за кои што говоревме. А тоа се професионалност, одговорност, отчетност и секако контрола. Нема компромис во било каква соработка со прекршување на овие принципи. Доколку твоја партија биде во можност да учествува во идните активности, политички преце, ние секако сме заинтересирани да поддржиме избор на влада со представници кои што ќе значат, кои што ќе покажат интегритет и ќе бидат гаранција дека успешно ќе ги извршуваат политиките кои што се од интерес на граѓаните. Твоја партија не е заинтересирана за свои министри, но е многу заинтересирана за тоа кои ќе бидат министри и како тие ќе ја извршуваат функцијата. Во таа смисла, ќе поддржиме решение кое што ќе значи интегритет, кој што ќе се препознае, а никако не и функционери кои што, чие што прво обработување е министерска или директорска функција. На крајот би сакал да истакнам дека е многу важно идеите на твоја партија да бидат поддржани и во таа смисла на 15. јули ги повикувам граѓаните да гласаат за број 15. Одлуката е на секој граѓанин поединечно. Благодарам. Стадион. Емисија за вашата вистина. Да, тоа беше Трпеса Јановски од листата на партијата Твоја партија во изборната единица број 2, која не сака свои министри, но сака да знае како ќе работат министрите. Имаме простор за слушатели, меѓутоа сосема кратко ќе ве замолам по 2-3 минути, бидејќи имаме уште 4, односно 5 вкупно снимени разговори кои што треба да ги митуваме. Добар ден. Добар ден. Повелете. Е, шо повелете, ми исплаши 3 минути сосема толку, кратко. Толку. Толку добро и што воопшто имаме можност вакво нешто да направиме. Ајде. Леле, со тебе човек дизе на сестанок и 3 минути кажеш. Толку. Ајде си одам. Кратко и јасно. Е, кратко и јасно. Тука романтика треба малце. Ке видиме за романтика. Дали ке има простор? Сега зборуваме за избори. Тешко дека ке има простор за романтика. Повелет. А тек кој ќе почнам па да зборам и ќе ќе... А, нема и 3 минути. Готово ви помина минута и пол и што правим? Ајде за минута и пол останатото. Не ми додадеш, молите, за немаме многу време, бидејќи истите партии имаат еднаков простор од 13 минути да се представат. Чекај, па ти ми одзеда, додај ми од тоа што ми одзеда ти. Не можам. Добро, ај, знам, тоа е веќе такво време. Видите, значи, ниједна партија македонска нема национална програма. Ниједна. Национална програма не чув јас нешто. Додека албанците, алалда име. Вака кој гледам колку се свесни сложни, сега не знам дали од странство тоа некој и го диктира или сами се свесни сложни, дори ќе се треба фора да се албанец, дори македонец физите ке спионира на некој невладине, ке те стави во некој ранлива група, ќе ти го гледа да туништа тебе, детето, имото, семејството, ќе ти шират секакви лаги и тоа неписани луѓе да се немаат основ завршено и взимат пари. Јас сум за онаа партија која ќе им стави граница на невладините, зашто тие се трудат да ги унистуваат честните луѓе, да сидат клевети од човек на човек и отидов на доктор, децата го носи, докторката, децата има температура, висока температура, не му дава антибиотик, туку некој закашне.
велика одјавија и не ми давали никаква терапија. Да, так ви се протоколите, значи антибиотици дури ако ептене има потреба. Не, ама ако не му земе поштовање, ако не му земе тука веќе се романтика, ако не му земе јас антибиотик, дето ти ќе ми умреше. Висока температура, треска, треска, висока температура, што ти кажам? Значи треба да се промени нешто во здравството според вас. Абе прво треба сега дека се влегува да се снима. Во секоја институција, и ако не си задоволен, е јас да сум на партија, да видиш. Добро, помина времето, благодарам вториот слушател. Во меѓувреме да прочитам дали малите партии може да променат нешто во корумпираното судство. ВМРО или СДСМ едно те исто кој дојде на власт. Судството е нивна страна и плачкат заедно, односно крадат заедно. И уште една за ова се однесува на Тале, овој ќе руши влада, а пак коалиција ќе прави со Учка и сега со национали, од националиста на економисти градител на патишта. Тале ја виткаш кичмата пред избори, избори достоинствено како што изборуваше јазик пред Спанскиот договор. Вториот слушател, па одиме со следната снимка. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Па според своите програми, ја мислам дека малите политички партии требаше да или формираат некој свој блок, или да се приклонат кон веќе овие поголемиве партии, бидејќи да се смениш законот за изборниот модел, тогаш веќе можеме да разговараме нешто да сменат или да повлек, вака ќе биде само влечење на гласови кои едноставно неќе може да се ефектуира. Ниједен нема да може, ниједен политички субјект да освои барем еден пратеник? Еве јас ќе ми кажам, 8000 гласа за една партија во една изборна единица е многу. Да, имало случаи кога имале 30000 гласови и низ цела Македонија, ниједен пратеник. На цела држава, да има 30000 гласа, но не може да пада влезот во парламентот. Тоа е проблемот со зараз со изборниот модел. И еве речем, беземете ги сега овие што се, мислам, ова твоја партија. Они по нивната програма се комплетно поблиску до блокот СДСБ-са, отколку до блокот ВМРО-ДПМН и други. И ја не гледам причина зашто едноставно не влегле во коалиција, затоа што таму има интелектуалци кои можат повеќе да допринесат на листата, отколку некои маргиналци, на крај крајба, видете, ние не ги ни знаеме листите на партиите. Ние само ги знаеме носители, да не ги знаеме играчите кои се на добитните места. И утре кога ќе влезе некој парламентот, ќе се изненадиме затоа што влезе кој некој анонимус, а пазете, во кандидатурата имаме луѓе како Трпе, како Најчевска, како овој адвокатов што е Тортевски. Носителот, кои луѓе кои знаат и кои можат да слабат. Добро, зошто е толку тешко големите партии да ги земат деловите од партиите, односно од програмите на партиите кои што нема да влезат во парламент и да ги применат? Толку ли е суетно нешто што е добро за народот да го земат и да кажат ова беше од твоја партија, например? Пазете, кима сега крадење на идеи, бидејќи главната филозофија НАТО и Европа заврши. Таа приказна е затворена, готово. Е сега од овие идеи што ќе се пуштаат сега, кима крадење, кој во текот на тој изборен модел, да, мислам, на период, ќе мора да се ефектуираат на овој или на оној начин. А шансата на малите партии, ја гледам, само доколку секој дневно после тоа притискаат на сцената, политичката сцена, како би се почнале првите мерења негде кај со наредните локални избори да видиме колку може да се измерат. Или едноставно да се приклонат, да учествуваат во некои тие реформски процеси кои сите партии ги најавуваат на голема врата, ама никако не може во минатото да почне, знаем од кои причини. Добро, да завршиме бидејќи толку ни е времето. Така да не верувам дека ќе направат некој драстичен резултат, може би во третата изборна единица Граѓанска демократската унија ако нешто направи, но другите мислам дека тешко, многу тешко. Ајде ќе зборуваме на изборниот ден таму некаде по 21 часот во среда, кој ќе имаме отворена програма, па добро би било да направиме една проверка дали сме биле во право. До сега во прогнозите како се сеќаваш и кога во така. Затварање на границата за мигрантите некој ми контрираше, ама па дојде до она дека мора да се затвори границата. Така и овде мислам дека нема да ја утнам. Ајде, ќе зборуваме во среда. Благодарам, до слушање до вас, одиме со следното представување. На парламентарните избори 2020-та ќе настапи Глас за Македонија во коалиција. Сол за Грчева ќе ја слушнеме носител на листата за претеници за изборната единица број 1. Тоа е партија која што е формирана пред 2 години, чиј председател е Грција, односно Грчева. Акценти од изборната програма на оваа партија е тоа дека не нудат козметичка програма, односно промена, така велат, туку темелни генерални промени во политичкиот систем, се сметаат за антикорупцијска политичка партија, кои се залагаат за искоренување на корупцијата, чист
користење на партизираноста од јавните институции, партиите, вон институциите, отворени конкурси за работа и јавни тендери. До сега партиски се злоупотребуваа делење тендери, богатење на фамилии и народот да одлучува за суштинските работи во една земја, отаму и нивното мото силата кај народот. Да ја слушнеме Солза Грчева. Стадион. Емисија за вашата вистина. Господјо Грчева, ви благодарам за тоа што прифативте поканата да бидете дел од ова интервју. Само да подсетиме, Солза Грчева, председател на политичката партија Глас за Македонија, носител на листата за пратеници за изборната единица 1. Најпрво ќе започнеме со тоа кои се трите наоригинални делови кои што се дел од вашата програма. Значи, ништо што не нуди Глас за Македонија не е козметичка промена во системот, бидејќи сметаме дека е доедено време за темелни генерални промени пред се во политичкиот систем. Ние сме прва и единствена официјално прокламирана антикорупцијска партија. Значи, жестока борба со корупцијата и системско спречување на корупцијата, што е уште поважно. Двата извора на корупција ги гледаме прво во законите. Имамо законата корупција. За таа цел ќе донесеме други системски закони, како што се законот за потекло на имот, за конфискување на нелегално стекнатиот имот. Нема повеќе да има застарување на ниту едно кривично дело. А понатаму нов закон за конфликт на интереси и така натаму. Мислиме на Државната комисија за спречување на корупција, на финансиската полиција, на Државната ревизија да дадеме многу поголеми ингеренции со тоа што ќе бидат навистина независни, ниту симпатизери на ниједна од партиите. Значи, мораме да го исчистиме овој простор за да можеме да одиме напред. Понатаму, втората точка на корупција и може би најболна е партизираноста на јавните институции. Министерства, целата администрација, јавните предпријатија. Конечно, партиите ќе ги трнат шаките од јавните предпријатија, нема да ги делат според партиски листи на списот. И туку на било кој ќе му се даде шанса да истакне својата професија и да раководи со овие институции. Отворени јавни конкурси на кои што може јавноста да реагира, отворени јавни тендери на кои што јавноста може да реагира. Сега ваквите институции се злоупотребуваат за партиски вработувања, за гласачи, регрутација и за делење на тендери, богатење на фамилии. Со тоа мораме да раскрстиме, тоа е генеричка реформа во нашата општество и воопшто не едноставно да се изведе. Но решени да сме да ја изведеме, пред се ќе извршиме корекција на неколку членови во Законот за јавни предпријатија. Значи, партиите вон институциите. Тие мораат да служат на јавниот интерес, не на партискиот интерес. И трета работа, која што не е многу важна, да имплементираме механизми на непосредна демократија. Тоа значи целосна демократија, каде што народот одлучува за суштинските работи и контролира, ги контролира процесите. За таа цел, нашата кампања е насловена силата кај народот. Тоа не е празна флоскула, бидејќи мислиме, по примерот на една Швајцарија и други развиени земји, дека народот мора на задолжителен референдум да одлучува за секоја промена во Уставот, а не собранието овакво како што ни е гласачка машинерија. Понатаму, импичмент на влада, отповикување на влада, исто така на задолжителен референдум. Ке воведем и отповикливост на функционер, не да ги молиме за оставки. Значи, по дадени критериуми, по примерот на многу развиени европски земји, ќе воведеме отповикливост на функционер. Тоа се драматично различна овај понуда од другата, од другите, бидејќи задираат длабоко во нашиот политички систем. Еднаш да станеме нормална плурална демократија, каде што луѓето нема да бидат употребувани само како гласачи, а потоа да се заборава на нив, на нивните потреби и така натаму. Ова што го нудат, поготоа големите партии, е веќе рециклажа на веќе видено, лицитација со бројки, тие наеднаш облекуваат јагнешка кожа пред избори, заборавајќи на својата корупција, атакуваат на непријателот,
и ја посочуваат нивната корупција, играјки на некаква амнезија на народот, дека заборавиле што правеле тие во нивниот мандат. Еднаш мораме да раскрстиме со овие практики. Како ќе се однесувате во собранието и како планирате да ги застапувате интересите на граѓаните? Со своја глава, со свој став. Ако ви текнува единствена гласа против изборот на Катица Јанева. Значи, имате елементи според кои просудувате зошто е ставен таков лик, небокен лик, еве видовме и корумпиран лик, за да се изведе оно чувено бегство на Груевски, за да се амнестира цела една гарнитура, со цел да се намести друга гарнитура со своја агенда која што видовме како заврши. Значи, со свој став, со своја глава, со своја размислување и со многу работење. Ја бев еден од, може би, најредките пратеници кои што читав до точка и запорка во секој закон. Се во ползар на луѓето. Значи, мене не ми интересира таму голо политиканство, мене ме интересира законот кој што е пред мене. И тој мора да биде ускладен со барањата на ЕСНАФ-от, на секторот и така натаму. Значи, сериозно и посветено работење. Тоа ќе го барам и од целата пратеничка наша група. Зошто е важно малите партии да бидат присутни во собранието? Многу е важно. Прво, гледате дека сме уценети од албанскиот фактор. Ови уцени стануваат се поголеми и понепристојни. Значи, воколку ние имаме трет македонски блок во парламентот, тие уцени не можат да поминуваат туку така. Тоа е еден прагматичен пример, ви кажувам, зошто е потребно. Второ, потребно е да се разбие овој двопартизам, кој што создаде огромна омраза и подобак е народот, да се чујат други мислења, да им се дише во грб, но оние кој што владеат циклично веќе 30 години, да бидат едноставно изложени на жестока контрола и скренување внимание на јавноста за тоа што прават и зошто тоа го прават. Значи, како што реков, кај нас имаме озаконета корупција. Воколку добро не ги отворите ошите во собранието, таквите фалични закони поминуваат. Ни с тие дупки ни пропаѓа целото општество. Како планирате да ги остварите, наметнете вашите оригинални идеи, кои ги нема во програмата на големите политички партии? Со многу знаење, со многу храброст и со многу соработка со луѓето. Значи, затоа и велиме силата кај луѓето. Нема ништо да направиме без да консултираме со двете неснав. Ако станува збор за корпус на закони од медиумската сфера, тогаш секако низ јавна дебата, која што може да трае и со денови, без брзаници, без носење по скратени постапки, без силување на демократијата, ќе се најде секогаш решение кое што одговара на тој еснав. Значи, тоа сум го видела. Ако постои минимум политичка волја, се носат добри закони. Ако не, тогаш се силува народната волја. Значи, не е тешко да ги остварите овие работи. Но не ветуваме рај. Не го лажеме народот дека сега со нас ќе настапи рај. Ние му ветуваме работа. Знаете, под работа, но и за работа, пристоен живот. Бидејќи сметаме дека е срамота, 2 милиона луѓе, до сега можевме да бидеме барем средно развиена земја, да не бевме ваква неодговорност, ваква жестока корупција во која што секојдневно гледаме по 1, 2, 3, 5 скандали, да не бевме полуписмени политичари, и тука го лоцирам проблемот. Буквално секој со диплома се прогласува за интелектуалец, па слушаме, сме изложени на едни смешни експликации за тоа што мислат да направат и што прават. Не, да раскрстиме со аматеризмот. Професијата мора да почнеме да ја цениме. Кои се трите најголеми работи од програмата на вашите политички опоненти и кои се невозможни три нереални делови од нивните програми кои што ги нудат? Јас за три најдобри работи не можам да кажам, тоа се истите тие три работи кои што ги ветуваат 30 години. Значи, ништо ново не ветуваат. Само го изголемуваат процентите и бројките, така е зголеми администрацијата. Ние отворено велиме, единствена партија која што велика е на малиме администрацијата. Па нека не добиеме гласови. Значи, 30% мора да ја намалиме таа администрација. Прво, по природен пат, секој што се пензионира, нема да биде
нов примент, ќе имаме прераспоредување, ќе имаме секторска работење низ целата земја, регионално министерство, таа треба да се ангажираат како земјоделство, економија и така натаму. Значи, тоа се работи кои што тие нити помислуваат да ги направат, нити смеат да ги направат. Гледате во коронавирусот, повторно на реалната економија, на приватните бизнеси падна целиот терет. Никој од администрацијата, дори оние кои што седат дома, земат плати, не настрада. Не даде ни денар од своите пари. Значи, не, такви козметики доста беше. Еве, докај дојдовме најсиромашна држава во Европа, едно од најкорумпираните во светот, не во Европа, најзагадена во светот, не во Европа, со одлив на млади мозоци, неверојатно темпо со кое што заминуваат од државата и коруптивни скандали, веќе да не збориме, судство руинирано до крајност. Значи, се што ќе направиме ќе биде спротивно од нивните практики. Трите работи кои што не можат да ги направат, дефинитивно ова за што ви зборував. Нема се изборат со корупција, од неа се ранат, нема да ги напуштат јавните предпријатија, ти им си извор на заработка и репродукција нивна, вечно останување на власт. И трето, не мислат силата на народот да му ја вратат, односно да му ги вратат институциите, парите и така натаму. Оно што пропуштив да кажам е дека први и единствени најавуваме дека Државна ревизија ќе отвори криминалната приватизација и денационализација. Ние се бавевме попусто со некакви илустрации, видовме на што личеше тоа, дури Славко Јаневски беше илустриран, ако не се лажам, но никој не се осмели да ги отвори овие болни процеси, од кои што остана околу 200.000 оштетени граѓани. Значи, тој процес мора да се отвори. Ако ви биде понудена коалиција, што е тоа што не можете да прифатите, преку кое што не можете да поминете и да коалицирате со тие политички партии? Значи, нема да поминеме против некој што, со некој што нема да биде спремен да се фати во костец со жестоката корупција, која што владее со државата, која што не осиромаши, која што не ги избрка децата, која што не го промени уставното име, да не заборавиме. Ние уставното име ергом да се прифати со корумпирани и уценети политичари. Со тоа достоинството на македонскиот народ апсолутно е урнисано, гледаме со секој договор, од уцена во уцена влегуваме, со тоа ќе расчистиме веднаш, ги знаете моите ставови. Нема да прифатиме да коалицираме со некој што нема ги тргне шепите од јавните предпријатија. Тоа ни се многу важни политички елементи за средување на политичкиот простор. Или ќе станеме нормална држава, или ќе продолжиме да тонеме по спиралата надолу. За 4 години ќе се разбудиме повторно, само уште по-сиромашни, уште по-згазени како народ, уште сиромашни, кога мислам, не мислам само материално, него и со духот, со полошо образование, со полошо здравство, го гледаме здравство сега, како едноставно крахираше пред короната. Имаме исполитизирана држава, знаете, ние немаме веќе институции. Се паѓа под незиното величество партија. Не, партијата е таа која што треба да обозможи само рамка за остварување на правата на луѓето. Рамка која што ќе доведе без разлика од партиската книжка секој да си ја завземе својата позиција. Секој има право на секое работно место. Доста е веќе со партиска војска. Ако тие, тоа им се многу крупни залаци кои што не можат да ги проголтат, успеат да ги проголтат, во тој случај нема да има проблем да коалицираме. Господи Грчева, ви благодарам за интервјуто. Стадион. Емисија за вашата вистина. Тоа беше мојата колешка Габриела Додовска со Соза Грчева од Глас за Македонија. Да, одиме со двајца слушатели со сама кратко, па продолжиме понатаму со предизборното представување. Добар ден за слушателот. Ало, добар ден. Повелете, ве слушаме. Поздрав, Весне, до канал Сазачено. Поздрав и до вас. И до Томче. Живи и здрави. Живи. Така да кажам дека овие мали партии се мајонети, сателити на СДС, зашто ли?
Затоа што кога требаше за Гордана Силјановска давка се за државни закони не се, само одличен интерес. Зошто за Гордана Силјановска давка независна председателка не гласа? Зошто не рече ке гласаме за неа за да не се потпишуваат овие ово договори, приватни договори, желби на други држави и премиери? Зошто? Значи не се за државните закони. Само се за зли од личен интерес, за дебело платење, за взимање гласови на ГМРО, ДПМНЕ, за да не може формира влада. Спас, тоа е спас на за му помага. Тие се майонети, како Павле Трианов, како Лилјана Поповска, да не зборам Странчо Ангело, Тетеновски, тоа се платени гласови само взема. Ако се води интерес во личен и Апасиев, исто личен со ова, исто Листовски, Любчо Ристовски се. Тие зошто не се приклучаја во ВМРО, врати бе отворени да се приклучат во ВМРО да помане. И сега подуцина. Па милиони ке ги подкупат и нема ни, се ке предават. Се ке предават и нема ништо да ка оценуват во ВМРО да помане. Благодарам, ајде следниот слушател да го слушнеме. Уште едно да прочитам уште ова. От една страна не ги сакам големите СДСМ и ВМРО да помане, пишува на слушател на четно, од друга страна не е решение да гласам за малите како левица. Тоа ми доаѓа како да го отстраниме ФК Вардар од Лигата на шампионите и слабо ја представува држава, а како замена да бараме мал клуб како ФК Драчево. И што да очекувам од ФК Драчево, една споредба со фудбалот. Ајде слушателот на линија, добар ден. Добар ден, Весте, добар ден. Поздрав до редакцијата, ќе ги искористам моите две минути. На првиот слушател и на овој последниот очти. Ова е за оние кои шират лажни вести, користат вулгарности и не знаат да водат позитивна кампања. Во Штип, во изминатите 2.5 години, изградени се 55 улици со околу 17 километри и 13.000 метри квадратни со бекатон плочки. Понатаму, изградена е нова детска градника после 30 години. Изграден е нов мост на Брегалница после 65 години. Изграден е кружен тек во населбата Сенјак и во населбата Пребек. Изградена е нова платформа паркинг со 40 нови паркинг места. Понатаму, намалена е цената на водата за пиење за 10%. Изградена е нова населба Сончевград. Во делот на водоводи и канализација, јавното препријатие Исар и општина Штип, за 2.5 години имаат изградено 7.500 метри водоводи и 4.000 метри канализациони мрежи во вредност од 44 милиони денари. Тука ќе завршиме. Благодарам. Ова беше представување на сработеното. Поздрав. Додиме со следното представување. Го имаме Страшо Јованов од листата на Мора, работничка партија во изборната единица број 2. Инаку Мора работничка партија основана во 1990 година, чиј председател е токму Јованов. Од изборната програма неколку, поништување на сите досегашни постигнати договори во уставот од 1991 година, враќање на уставното име на нашата земја, Законот за работни односи и Законот за синдикално организирање ќе се доработуваат, Законот за најниска за гарантирана исплатена сатнина како основа за постоење на една капиталистички организирана држава, ревизија на приватизацијата и обештетување на сите граѓани што се стекнале од работниот однос, односно од така наречените уништени фирми. Елементарно право за една земја да се декларира како демократска држава е важно, велат малите партии да се присутни во собранието. Тоа се акцентите од програмата на МОРО, работничка партија. Го слушаме Страшо Јованов. Стадион. Емисија за вашата вистина. Денеска во студиото го имаме господинот Страшо Јованов, председател на работничката партија МОРО. Господине Јованов, кои се трите најоригинални делови од вашата програма? Па, најоригиналната работа секако е враќањето на уставот од 1991 година и поништувањето на сите досега постигнати договори, значи вон уставот од 1991 година, од рамковниот договор па до последниот договор преспански, не знам, меѓусоседски, сите што не се во согласност со уставот на Република Македонија и секако враќање на уставното име на Република Македонија
и неизиното запишување во Обединетите нации како Македонија запирка република. Како ќе се однесувате во собранието и како планирате да ги застапувате интересите на граѓаните? Во само кажав едно од овие приоритетните три прашања, значи второто приоритетно прашање да се надополно ќе биде донесувањето на ова сегментот од трудовата сфера, значи законот за работни односи доработен и во согласно со законот за синдикално организирање кој што ќе го донесеме и законот за најниската за гарантирана исплатена сатнина како основа за постоење на една капиталистички организирана држава. И третата работа на која што посебно ќе се заложиме, тоа е ревизијата на приватизацијата и обештетувањето на сите граѓани од што го имале имотот стекнат од работен однос од постојните така наречени уништени фирми. Значи, сето тоа ќе биде ревидирано и имотот од овие фирми ќе заврши кај тие што ги создадоа фирмите без разлика во моментов кај кого се наоѓа и кој го злоупотребува. Зошто е важно малите партии да бидат присутни во собранието? Тоа е елементарно за да една држава се третира за демократска држава. Кај нас, не дека СДС и ВМРО, ДПМН се големи партии, тие се само големи мафијашки политички структури, платени од 10-15 олигарси во Македонија, како што во својата анализа кажа господинот Ким Мехмети, и апсолутно се минорни, но народот, работничката класа, тоа ме чуди, во Македонија го дава гласот за неизиниот противник, за тој што за овие 30 години за 1200% им го урна стандардот. Значи, капиталистичко-олигархиската мафија, заштитена од сите партии, како што рече господинот Мехмети во Македонија, сите без исклучок, освен работничката партија, која што е формирана од работничката класа и синдикатите, гласа за своите, да кажам, смртни непријатели за капиталистичко-олигархиската мафија како класа. А тоа се половина процент од севкупното жителство на државата и затоа сметам дека овие избори ќе се докаже кој навистина е голема партија. Како планирате да ги остварите, наметнете вашите оригинални идеи, кои ги нема во програмата на големите политички партии? Секако дека тоа наметнување ќе биде преку донесување на соодветни закони, како што веќе ги спомнав пакетот на закони од трудовата сфера, исто така ќе донесеме и закони за, да речеме, организација на судството, кое што денеска е катастрофално, а катастрофално е затоа што министерот за правда прв, да речеме, тој е предавач за уставно право, го крши уставот, став член 52 став 4 за ретроактивноста на законите, регистрирајќи да речеме медиаторска комора и покрај постоењето на веќе регистрирана медиаторска комора и именувајќи го законот, се обиде да го менува законот за медиација во еден противуставен сегмент, но ние од невладиниот сектор и со помош на адвокатот наш и председателот на Комората на медиатори, успеавме како поединци да го спречиме донесувањето на овој закон во Собранието на Република Македонија и на министерката моќта да ја сузбиеме и покрај тоа, нели, што СДС имаше мнозинство во парламентот.
и секако ќе го спречиме незиното именување во Венецијанската комисија, безусловно, дури воопшто да не влеземе во парламентот. Кои се трите најголеми работи од програмата на вашите политички опоненти и кои се невозможни три нереални делови од нивните програми кои што ги нудат? Па, апсолутно нереално е, како што кажува мојот добар пријател Панчо Жеже од Велес, а тој што ти ја ставил јамката околу вратот, во однос на промената на уставот и името, дека нема никогаш да ја симне. А јамката околу вратот на македонците во врска со уставот името им ја ставија Зоран Заев и Христијан Мицковски со нивните олигархиски криминални банди наречени ВМРО ДПМН и СДСМ. Нереални се туку речи сите нивни моментални искази, на пример нереални се ветувањата за зголемување некоје на платите. Они прво немаат визија и не сакаат да дојде до зголемување на платите, бидејќи во овие 30 години тие истите ВМРО и СДС го урна стандардот на работниот народ во Македонија без оглед на вера и нација за цели 1200%. Или сликовито ќе кажам, ако денешниот просек е 150 евра, 1200% е 1800 евра. Значи денеска по природен пат во Македонија најниската сат, мислам, плата требаше да биде 1800 евра. Каде завршија разликата од 150 до 1800 евра? Во джебовите на овие 10 на 15 фамилии и во джебовите на водачите на овие две олигархиски банди. Политички, мислам, ВМРО и СДС. И сега олигархијата си формира дополнителни партиски структури за да му го одвлекува вниманието на работникот и на работничката класа во Македонија, мислејќи дека ГДУ нешто застапува, дека Интегра Љупчо нешто застапува, тој бил со сите влади досегашни бил соработник. И како може тој нешто да направи спротивно на досега направеното? Значи, они ако сакаат нешто да направат, има 30 години на располагање. Не направија затоа што тоа им беше делегирано од нивните собственици, да кажем. Тоа се олигархиските фамилии во Македонија, кои што владеат со овие партиски структури, поготово со ВМРО, ДПМН и со СДСМ. Ако ви биде понудена коалиција, што е тоа што не можете да прифатите, преку кое што не можете да поминете и да коалицирате со тие политички партии? Значи, за работничката партија нема преговори во однос на законите од трудовата сфера, законите од законодавната сфера и уставот и името и овие препознатливите белези на македонецот како национален субјект на планетата Земја. Се друго може да биде предмет на преговори и договори и можеме да постигнеме договор. Господине Јованов, кој е вашиот став како политичка партија во однос на Европската Унија и НАТО? Работничката партија, доколку нели прави, еве да речеме, влада, ќе натера Европската Унија да бара наше членство во нејзиниот сојуз, а не обратно. Во фокусот го имате работникот, а со тоа е поврзана и економијата. Следуваат изборите, но сепак остануваме во на корона криза која што имаме во државата. Што е она што ќе го понудите во однос на економијата во нашата земја? Па тука најголемата Платонова грешка е кога човекот го нарекол политичко општество, бидејќи човекот од секогаш, секогаш и за секогаш ќе биде економско суштество, и економијата била е и ќе остане најважниот елемент на човечкото действување, а трудот, работата, не ги направи рацете и не направи луѓе. Ако не беше трудот, работата, ќе бевме магариња, ќе рикавме. И затоа, значи, ќе направиме се трудот да биде тој основоположник на државата. Сега добро дојдовме на темата, значи работничка партија се разликува од другите
су партијски субјекти со тоа што спрема спроведување на промена на целиот систем на управување и на вредности во Република Македонија, така наречениот СЕПОКО систем, во кој што граѓанинот, работникот е извор и утека на сите случувања во општеството, во државата. Значи, без негова дозвола, без негов, како да кажам, прилог, не може ниту едно делување на државата или на државните наемни работници, премиери, министри, председатели, да се случува. Значи, се мора да помине низ филтерот на работникот, граѓанинот во Република Македонија, од сите вери и нации. И неговата одлука секогаш да биде последна и конечна. Господине Јованов, ви благодарам за денешното гостување во Канал 77. Стадион. Емисија за вашата вистина. Ги слушавме залагањата на Мора, работничка партија, за која рековме дека е најстара од овие партии кои што се појавуваат во, зборувам за оние мали партии кои што се појавуваат на изборите. Го слушавме Страша Јованов од листата на Мора, работничка партија во изборната единица број 2. Кратко само да погледнам што пишуваат нашите слушатели на чет, па да го вклучиме слушателот. Вели вака, една изборна единица со цензус од 2 до 3 од 100 освоени гласови со регистрирање на партиите секој 6 месеци и минимум 2000 подписи на членови на партијата наместо сегашните 500. Тоа е предлогот кој што го дава нашиот слушател на чет на Facebook коментар. Весна Павловска вели почит кон Канал 77, која опфати и програмата на сите останати партии во државата. Има интересни ставови и програми кои ги негуваат граѓанинот и работникот. Бобан Илиевски вели сум неопределен сега за сега, но едно е јасно, мораме да ги тргнеме, односно да не се гласа за ДПМН и СДС, па и ДУИ, од било какви можности за влез во било која институција на Македонија, премногу време изгубено и тапкање во место со овие партии што беа на власт досега. Јовица го поздравува, па Сиев и Левица вели човекот знае што работи. Корупцијата е непријател број 1 на државата, пишува друг наш слушател. Која партија борбата против корупцијата ја прогласи за приоритет над приоритетите? И уште едно, една изборна единица со отворени листи. Тоа е демократски. Ова е бинационален крим заштитнички надпревар без крај и казна. Слушателот, да го вклучиме, неочекуван нов снимен разговор. Добар ден. Добар ден, Весна. Повелете. Поздрав до екипата и до сите редовни слушатели. Вака, да не се залажуваме дека на нови избори од помаливе партии ке влезе некој во собрание, бидејќи знаеме дека овие две расипнички партии, СДС и ВМР, направија да нема една изборна единица, не изгласа во собрание, како што се бараше една изборна единица, и со тоа се намали и отворени листи, и со тоа се намали шансата некоја партија од помаливе да влезе и уште да ги трпиме овие црно-бели во собранието, кои се менуваат на секој изборен циклус. Второ да кажам, предвидувам дека изгледноста ќе биде мала поради коронавирус, а да не се случи, ако не се подобри живеачката во Македонија, да не ни се случи исто како што се случува сега во Србија, тоа најлошо сценарио, што мислам дека народот ќе му дојде преку глава и на есен, некаде октомври, ноември, може да ни се случи истото сценарио како што е во Србија, има масовни протести во Македонија, бидејќи вака веќе не се живее. Благодарам и пријатно. Благодарам, да вклучим уште еден слушател, да прочитам само во меѓувреме уште нешто од чет. Народот кој што нешто ќе промени во овој корумпиран систем, кој дојде на власт пљачка за народот беде и сиромаштија цели 30 години. Со 50% одзив по изборни единици со 6500 гласа може да се освои пратеничко место. Поентата на една изборна единица е што некоја партија во 6 изборни единици ќе има по 6000 гласа и нема да освои пратеничко место. Со една изборна единица таа партија ќе има 36000 гласа и ќе има 3 до 4 пратеници. Наш слушател на чет објаснува зошто е важно да се промени изборниот систем и од 6 изборни единици да имаме една изборна единица. И уште нешто, од Facebook, се додека не се соедините, нема да бидете, нема да ја биде. Со ситничарење еден ден ќе нема
како Македонија да живее. Ајде додиме со слушателот на линија. Добар ден. Ајде. Добро утро, добар ден. Ај, добро вечер, наке. Ајде. Прво, да, пошто е многу кратко времето и со секој слушател, пошто се мислат дека сега ко се избори нешто ќе реши нашиот народ, значи ја сега сите си вода со јазикот на забавки што ја боли, па и ние, пошто знам, никој не ги поддржуват. Ние мора и да се представи македонскиот народ на телефон, так с некој и да се тргнете од сите избори што се кој што е македонец. Овие избори се за настината Република Македонија Север. Ние не бевме за Север. Референдумот победи македонскиот народ. Сите другите што се сега моментално во акција, во кампања, во жетва, нешто да спечалеле по некој пратеник, јасно им беше кажано на овие кој домите мали трети партии да се соединат. Со сите скоро имам зборено и сите сакаат тие да командуат, значи македонскиот народ никого не подржуват, излезнат да бидат на нула, барам ете 0,1, тие само си гласат фамилиите на раководствата и тие што се кодјомите изборни единици. Но албанците успеа да се соберат оние помалите партии? Да, вака, додека уште зборите албанци, турци, гјупци, роми, македонци, ова се сите македонци, ние ги рачунаме, а рековне ние, партиите се формирани од еден центар за разединување на ова држава, на република, што се види, и што ќе се гледат и ќе се види. Значи се барат организација. Кој е паметен, кој е разбирателен, не му требат никој да му соли памет, па тој тамо едниот ќе бил за во парламент ќе бил со и со едните и со другите, цена клавале левици, десници, зборасне некој. Значи селенци, да заклучиме, зборасне. Вие сте за обединување на сите мали партии во една. Да заклучиме вака, секој што имат над 18 години да си седи дома, да си остане здрав во умот и да мојте утре да зборнеме вака. Да сите се сега овие само за пари, за функции, за газињата да им седна во меки фотелја по 1000 кусур евра и да си терате вака. Ова више... Благодарам, до слушање до вас. Ајде одиме со следното представување за парламентарните избори 2020-та. Своја листа, своји листи во 6 изборни единици има и Единствена Македонија која настапува во коалицијата Никош Северна само Македонија. Тоа е, го слушаме Јанко Бачев во продолжение, меѓутоа со само неколку зборови околу програмата. Единствена Македонија е основана во 2002 година, чиј председател е Бачев. Се залагаат за поништување на договорите со Грција и Бугарија, поништување на пописот од 2002, ревизија и враќање на криминалното од периодот на транзицијата и невисоките државни функции, да ги води православен македонец. Албанско-македонските коалиции се на штета на државата, велат и на државно-националните интереси. Сега важно во парламентот е да влезе една патриотска партија, а постојат механизми како може да се поништат антимакедонските договори со Грција и Бугарија. Го слушаме Јанко Бачев. Стадион. Емисија за вашата вистина. Господине Бачев, ви благодарам што ја прифативте поканата за ова интервју. Само да подсетиме, Јанко Бачев од политичката партија Единствена Македонија, носител на листата за пратеници во изборната единица 4 со од коалицијата Никогаш Северна само Македонија. Така. Најпрво ќе започнеме со тоа кои се трите наоригинални делови кои што се дел од вашата програма. Па ние настапуваме со нашата платформа на Словена како битка за Македонија, во која што има 10 стратешки определби. Ако сега можам да кажам така најбитни, значи ние ќе ги поништиме антимакедонските договори со Грција, со кој се бриши името, идентитетот, историјата и традицијата на македонскиот народ, договорот со Бугарија, со кој се бришат македонците во Пиринска Македонија, ќе уредиме Македонија како национална држава на македонскиот народ со гарантирани положба на малцинствата според меѓународното право, поништување на фалсификуваниот попис од 2002 година, кога кој албанците лажно беа прикажени дека се 25,17% и еден стратешки проект исто имаме, ревизија и одземање на укреденото во криминалната приватизација и постприватизација, бидејќи да подсетам, во приватизацијата 10 транзитски бандити си го поделиа целото обществено богатство, кое што 50 година назад го создава
сите работни луѓе во социализмот, а после за времето на ДПМН од 2006 до 2016 година, во таа постприватизација исто така се случи бизнески грабеж. И уште еден интересен предлог што ние го промовиравме, време е во Македонија како во сите нормални држави на Запад, највисоките државни функции премиер, председател на држава и председател на собрание да ги води православен македонец. Како ќе се однесувате во собранието и како планирате да ги застапувате интересите на граѓаните? Па ние сега нашата битка е да се влезе во парламентот, да делуваме институционално. Народот да види една поинаква слика, бидејќи во овие 30 години има една разочараност од политиката, од овие две партии кои што во суштина се една партија која ние ја нарекуваме погреб за Македонија, составена од ДПМН и СДС, кои 30 години нели крадат, лажат и еве сега најпосле дојде ја растурат и државата. Значи ние сакаме да покажеме дека има македонци кои што се спремни по секоја цена да се борат за националните интереси во парламентот и во тој период, во тој мандат на собранието, дали ќе биде 4 години, дали пократок 2 или 3 години, да покажеме како се работи и доколку тоа успееме сега, јас верувам дека на наредните избори ќе ги победиме овие две партии. Зошто е важно малите партии да бидат присутни во собранието? На Македонија и треба една патриотска партија внатре, бидејќи ние сведоци сме 30 години ДПМН и СДС прават коалиција со албанските партии. Значи еве сега не кријат Мицковски заев кажуваат и 100 пратени каде имат, пак ќе прават коалиција со албанска партија, а тие албанско македонски коалиции во собранието 30 години гледаме дека се на штета на државните национални интереси и затоа сега е многу битно да влезе една патриотска партија наспроти таа македонска албанска коалиција во парламентот. Со патриотска партија во парламентот сеќе биде поинако. Еве на пример да кажем дека ние на 27 април кога се случи државниот удар со насилниот и нелегитимен избор на Тала Џафери за председател на собранието и покасно инсталирањето на марионетската власт од страна на странски центар, ние да бевме внатре и со еден пратеник, ќе ве повторам, и со еден пратеник ние ги го спречевме изборот на тој каубојски начин на избор на Тала Џафери за председател на собрание. Затоа е сега битно да влезе една патриотска партија и сеќе биде поинаку. Како планирате да ги остварите, наметнете вашите оригинални идеи кои ги нема во програмата на големите политички партии? Па ние сме единствена партија која што се залагаме за поништување на антимакедонските договори со Грција и со Бугарија. Сега има и некои други партии тоа го кажуваат, меѓутоа тоа е на голема измама. Значи тие остатите останати партии кажуваат дека нема да го променат уставот со цел промена на уставното име. Значи тие се залагаат името Република Македонија да остане само внатре, а за надворешно потреба да се промени. Значи ние бараме целосно да остане името Република Македонија и за внатре и надвор, значи тоа е ерге омнес и по тоа сме ние единствени и оригинални, бидејќи другите партии прават една измама со таа формулација нема да го промениме уставот со цел промена на уставното име. Што нај сега така суштествено постојат механизми како може тоа се направи. Еве мојата нова книга веќе е дадена во печатење која носи наслов меѓународно правните основи и постапката за поништување на договорот меѓу Македонија и Грција. Значи таму јас образложувам, докажувам дека може да се поништи тој договор и тоа што го кажуваат Заев и Пендаровски во јавноста дека договорот е завршена работа, дека е непроменлив, тоа заборавете го. Тоа е една голема лага. Значи договорот е ништовен и од кој ќе го поништиме после во Обединетите нации ќе се покрене постапка за враќање на уставното име на Македонија, таму пак не стојат 4 меѓународно правно признати механизми според кои можеме да го вратиме името Република Македонија. Значи се може да се направи, само е сега битно народот да не погреши на изборите, да даде доволно на партии кои што се спремни да ги одбранат највисоките национални и државни интереси. Кои се трите најголеми работи од програмата на вашите политички опоненти и кои се невозможни три нереални делови од нивните програми кои што ги нудат? Па видете, ние сега кога гледаме програмите на ДПМН и СДС, таму и нема програми. Гледате, тоа се едни воајерски така разговори што ќе се пуштаат меѓу себе, како се снимале меѓу себе приватни разговори и во главном таму не се расправаат за некои теми кои што воопшто не се битни. Се расправаат ДПМН и СДС дали да има рамен данок, дали да има прогресивен данок, колка ваќе била минимална плата. Значи тоа се едни големи лаги кои што ги слушаме 30 години. За Македонија сега е суштествено да се вратиме државата назад. Откако ќе го направиме тоа со поништувањето на овие договори, после е многу лесно да ги решиме реалните проблеми на народот. Тука нема некоја голема филозофија. Економската наука се погрижила да ги измисли сите механизми. Како се прави една држава со убав стандард, какви даноци треба да има, каква микро и макроекономска политика треба да води. Сето тоа е економската наука го измислила. Сега на Македонија требаат едни чесни и честити политичари. Не случајно ние во кампањата постојано инсистираме. Народот од секој да бара биографија, да му покаже биографијата во изминатите години со цел да види пред да се определи. Затоа на овие избори, јас лично и другите носители од коалицијата Никогаш Северна Македонија
излегуваме со нас, со нашите биографии. Ако јас во мојата 25 годишна кариера немам ниту една криминална афера или дамка, немам намера веќе во овие години да се менувам. Значи, мојата смисла, мојата суштина е борбата за Македонија и националните и државните интереси. Потоа многу лесно ќе грешиме реалните проблеми. Значи, сега најбитно да си ја вратиме државата назад. Ако ви биде понудена коалиција, што е тоа што не можете да прифатите, преку кое што не можете да поминете и да коалицирате со тие политички партии? Па се ви кажав, ова е нашата платформа стратешка, со 10 стратешки упредлоги, кој е спремен да ја прифати, ние сме спремни со секој да коалицираме, бидејќи ова платформа е нашата визија и план за Македонија. Со овие 10 стратешки упредлоги ние го обезбедуваме обстанокот и просперитетот на државата и народот. Господине Башев, како ќе се справите со корупцијата? Па видите, ние покрај овие стратешки определби, значи имаме предвидено еден сет на економски мерки. Поточно имаме една програма од 1066 економски мерки. Сега со оглед на времето телеграфски да набројам само неколку. Значи ние ќе ги укинеме приватните извршители и ќе им се вратат на луѓето парите што им ги земаа за сметки за комунални сметки постари од 10 години. За кражба на буџетски пари ќе предвидиме минимална казна на затвор најмалку 10 години, а сериозно размислуваме и тоа го имаме во програма дека ја вратиме назад и смртната казна за тешки дела против народниот имот. За ревизијата и одземање на украденото во приватизацијата, спомнав на почетокот на емисијата, ќе воведеме данок за богатите со цел да ги исправиме тие неправди од таа нечесна, неморална и неправедна приватизација што се случи. Работно време од 7 часот до 14 часот, значи 7 часовно работно време. И што најбитно ќе направиме ќе го реформираме тој лихварски банкарски систем кој што немилосредно го краде народот преку тие разноразни лихварски камати. Значи имаме цел сет на мерки, имаме стратешки предлоги, али како што кажав сега најбитно ние мора да се вратиме државата. Што нудите за младите во вашата политичка програма? Па ние младите треба да ги убедиме дека каде и да одат по светот, секогаш ќе бидат странци, секогаш нема да бидат свој на своето. Најбитно е ние сега младите да ги убедиме дека треба да се останат тука, треба да се бидат на свој на своето, а за тоа е потребно да се створат добри предуслови за да можат тука да останат. Гледате во овие 31 години овие власти меѓу себе само крадат и лажат. Во овие 30 години нели според нашите проценки се украде некаде околу 15 милиарди евра. Од овие две злосторнички издруженија, наречени ДПМН и СДС, затоа начин на младите се треба да им се створи едни предуслови, а тоа е многу лесно. Странно е за оваа држава со 2 милиони народ да има, да кажем, сиромашни луѓе или гладни луѓе, или млади да се гледат својата иднина во странство. Значи, имаме ние голем сет на мерки во стопот на нашите економски мерки, со кои што младите мора да ги убедиме да се останат тука, да се бидат свој на своето, иако сега превремено оваа марионетска власт не оддалечува од нашиот сон, бидејќи избриша се што е македонско со тие антимакедонски договори, меѓутоа ние со тоа ќе расчистиме, не може само врхушките на власта да ги уживаат тие национални богатства, бидејќи вие гледате во овие 30 години од нашите политичари влегуваат како најголеми голтари во власта, кога ќе ги заврши мандатот, излегуваат како најголеми капиталисти. Тоа мора се спречи. На 15 јули мора да запрат националните предавства, мора да запрат наредбите од странство, бидејќи сега тие геноцидни организации од типот на НАТО сакаат такви марионети во изминати 30 години, како нашите власти што ги инсталираат тука, кои потоа верно им служат и им даваат да се збогатат со тие нивни, да кажеме, со тие нивни проекти и не им ги чепат тие богатства. Гледате вие сега, во оваа влада и предходната влада, еден куп криминали зајакнуваше и бројченик на Триумфалната капија, меѓутоа тој бројченик очигледно трокира, не гледаме ништо. И затоа младите се разочаруваат кога тоа го гледат, а од друга страна па НАТО баш не инсталира такви личности во Македонија на највисоките државни функции со низок капацитет, што нема знаење, способност и искуство, него основна карактеристика им да бидат марионети и тоа младите кога го гледат, какви луѓе им водат државата, тоа е смислено направено за да ги разочаруваат. Кога гледат дека ве нивни врсници кои што растели со нив, кога него нема никаков капацитет, никакво знаење, гледат дечишта, стануваат министри, стануваат директори, располагаат со разноразни буџети и тука младите ги разочаруваат. Меѓутоа тоа е смислен проект на таа геноцидна организација НАТО и Брисел и Вашингтон во таа смисла за да ги задржат во тоа ново неоколониално робство. И кој е ставот на Единствена Македонија во однос на Европската Унија и НАТО?
Ние сме единствената партия во Македонија кој што светот го гледаме многу подалеку од Брисел и од Вашингтон. Вие гледате 30 години нашите политички елити, за нив светот завршува до Брисел. Меѓутоа за нас е многу поширок и затоа ние како партија имаме стратешка определба за сојуз со Русија, бидејќи со Русија 30 години не ни го доведува во прашање ниту името, ниту идентитетот, ниту историјата, ниту традицијата на македонскиот народ. Пред 3 години Путин јасно каже на отворена сцена дека целата писменост доаѓа од Македонија. Едноставно ние како единствена Македонија, доколку ја добиеме довербата, ќе ја предвижиме Македонија кон сојузи и соработка со држави кои што не признаваат како македонци, кои што не негираат за разлика од НАТО, кои што гледаат условот беше се да се избрише. Не избришаа како македонци и затоа Македонија нема што да бара во НАТО. Дотолку повеќе што еве НАТО како воен сојуз, кога многу се зборува за тој безбедностен аспект, тоа не е точно. Јас еве поставувам јавно прашање, што може нас НАТО повеќе да ни пружи безбедност од Русија? Па Русија утре да тргне ќе ги згази тие 25 земји таму во НАТО. Значи, ако гледаме тој безбедностен аспект, нас многу голема сигурност би имало со Русија, бидејќи, како што кажав, не признава како македонци. Исто така се залагаме со соработка со Евразиската економска унија, која е голем пазар со кој малку се знае во Македонија, меѓутоа дава прекрасни економски можности, сега тоа времето не дозволува јас пошироко да се осврнам на тоа, меѓутоа на нашите во нашиот пропаганден материјал тоа граѓаните може да го видат. Значи со еден збор ние сме против НАТО, Македонија нема што да бара во НАТО, а тоа со Европската унија исто така е една голема измама. Македонија никогаш нема да стане таму членка на Европската унија. Меѓутоа оваа марионетска власт за жал за некоја идна околност, за некоја неизвестна идна околност, за датум за преговори за членство во ЕУ, избриша се што е македонско. Така тоа е едно поразително, една страшна и жална слика и ја верувам дека после 15 јули сето тоа ќе се исправи. Господине Бачев, ви благодарам за ова интервју. Стадион. Емисија за вашата вистина. Тоа беше Јанко Бачев, носител на листа во изборната единица број 4, председател на Единствена Македонија. Кога веќе ги споменавме младите на интересна статистика, објави Вестминстер фондацијата, просекот на сите оние кои што ги учествуваат и се дел од листите на овие избори е 44 години. Нестариот кандидат има 87 години. Забелешката е дека младите многу малку ги има на овие листи, иако најмладиот кој што е на листа на некој од политичките партии и коалиции има 18 години, забелешката е дека сепак се одело на малку постари кандидати. Ајде, додиме со двајца слушатели. Добар ден. Добар ден. Повелете. Дали сум јасна линија? Да, во програма сте, ве слушам. Имате 2-3 минути. Благодарам. Ја обично на вас сум рекол секој пас сестра македонска. Ајде да кажам дека 25 години сум опозиција на самиот себе, дека овој буклук од политичари ми минал пред очи и преко раце скоро сите, и овие што зборуваа до сега и други, и трети, и пети, дека на сите сум и рекол да направат национална коалиција, национална македонска опозициона коалиција, да се обединат ако сакат ова владеачка или опозициона сега партија ВМРО, што ДПМР уше 91-а, 2-а веков и шкртнав кога подпишав второто ДПМР, дека тоа ќе го растури и првото и така бидна, дека овие политичари наши, што некои спомна од голи пиштоли кои ќе влезат во собрание и стануваат царови, излегуваат и капиталисти, дека капитализмот го уништува светот и дека сега овој 5G технологија со помош на комитетот 300 се договара и уништува светот, дека во сите предаватели на 5G технологија има кутија што пишува COVID-19. Така да на овие наши македонци, не знам веќе што да кажам, еве, ќе кажам дека и овие избори ќе бидат по инерција како така некако завршени и дека овие избори ќе бидат пресудни за македонците да се свестуваме или да се доуништиме. Е, ако сакат да се доуништиме, нека продадат пак во глупави насоки, а ако сакат да се свестиме, да видат дека ова нечини што се работило до сега, дека овие што станаа капиталисти, нема ни еден македонец скоро капиталист во Македонија, повеќе се не македонци, редко кој е македонец, затоа треба крајно свесно веќе да почнеме да се кориме во правен за спас, не за обнова или за ова зора, него за спас на македонската нација и на македонската држава. Благодарам, ајде следниот слушател. Добар ден.
Добар ден. Повелете. Ајде, поздрав од Битола. Поздрав. Три минути, затоа да бидеме брзи и прецизни. Така. Значи, не знам зашто ги делите на големи и мали партиите. По моје, постојат само програми што има добра или лоша програма. Партии кои што имат лидер од поверење и лидер во кој што уште на стартот не му веруваш. Е се, по моје, пошто збораме за овие малите партии, најсериозна партија, барем она како што се представуваат, по мене е Левица. И то делуваат чисто преку својот лидер, затоа што харизмата и интелектот на Апасиев доминира во овие сите негови излагање. Велам, делува тако, што не значи дека по некој време нема да се преварта, затоа што видовме дека какви многу работи се случија понатам. Значи, ако се сериозна партија, со сериозни намери, ако влезат во собранието, мислам дека може да делуваат само преку ВМРО ДПМНЕ. Зошто? Затоа што тие, мислам, само ќе му дадат шанса заедно преку Гордана Силјановска, која сигурно ќе влези, да можат нешто да кажат и со нешто да придонесат. Ако не дај Боже влезат во коалиција со СДСМ, тие ќе бидат угушени, уценети и од нив нема ништо да се разбери. Значи, Левица мора да делува преку својот лидер, затоа што се малку и нови, и нема гласачи, односно како што ги има ВМРО или СДС, да гласат по автоматизам. Кои од овие партии имаат шанси да влезат во парламентот? По моје само Левица, затоа што се најсериозни и најконкретни. Јас не можам како сега Солза Гршева, ево са пред малце зборува, требало да се оформи трет блок во собранието, а излегват сами. Да, после влегувањето во собранието, тоа го зборува дека кој ќе се влезе внатре. Ама тие не сакат ни да ги соберат сите гласи од незадоволните за да влезат во собрание. Вака кога Солза Грцела ќе влези внатре. Ево имаме најава дека им ќе следува промена на знаме и химна. Ако во таа барем точка не можат овие малите партии да се обединат и да речат да бе, шо и да биде, меѓутоа ние нема да дозволиме промена на знаме и химна, тогаш кој е тангента дека што можат тие да делуваат заедно. Значи, единствено со своите залагања во најправен дел делува сериозен Апасиев. Другото се е лук и вода. Така, благодарам. Значи... Да завршиме? Да, завршивме. Ајде да одиме со последното представување од овој блок на бесплатно представување во рамките на парламентарни избори 2020. Ке учуеме Петар Колев, носител на листата на Граѓанско-демократската унија ГДУ во изборната единица број 3. Да кажам дека ГДУ е политички субјект формиран пред 2 години, чиј председател е токму Колев. Што се однесува до изборната програма со кои настапуваат на овие избори, ке слушнеме малку повеќе од Колев, меѓутоа неколку акценти. Значи, ова се први парламентарни избори на кои учествуваат со целосни листи во сите изборни единици, додека првото изборно искуство го има на воредните локални избори 2019-та во Обштината Охрид, каде се избираше градоначалник. ГДУ својата изборна програма ја базира на реформи во неколку клучни сегменти, како јавната администрација, образованието, здравството. Во економскиот дел на програмата, партијата предлага поттикнување на конкуренцијата, консолидација на обемот на јавната потрошувачка преку повеќе мерки, формирање фискален совет. ГДУ предлага нов модел на фискална децентрализација со кој дел од локалните буџети во општините ќе бидат формирани на база на платени даноци од граѓаните од соодветните општини. Да го слушнеме Петар Колев, носител на листата на ГДУ во изборната единица 3. Стадион. Емисија за вашата вистина. И последниот од серијата разговори во рамките на бесплатното представување на канал 77 е со нашиот гостин Петар Колев, носител на изборната, односно на листата на ГДУ, Граѓанско-демократската унија во изборната единица број 3. Добар ден во студиото на канал 77. Добар ден на вас, добар ден на вашите слушатели. ГДУ е една од поактивните партии во изминатиот период, не само во ова предизборие. И ми се чини ваш прв настап на изборите. Да, ова е нашиот прв настап на парламентарни избори. Иначе досега бевме на локалните избори во Охрид, кои што беа предвремени поради смртта на претходниот градоначалник, каде што успеавме да станеме трета политичка сила во Охрид со 6% од довербата на охриѓани, кој што ни дава една така добра стартна позиција и реални очекувања за предвремените парламентарни избори. Бидејќи ова представување е во функција главно представување на вашата програма, односно поентите од програмата, започнаме со тоа кои се трите според вас наоригинални делови од програмата со кои настапувате пред граѓаните. Не би кажал оригинални, тоа се реални и тоа е всушност потребата на нашето општество.
прво сите сме обединети околу тоа дека македонскиот политички систем и македонската администрација со оваа бирократија и надуеност тешко може да издржи економски. Тоа е како еден камен воденичен на вратот на македонското општество и држава, и особено на приватниот сектор. И затоа ние прв приоритет сме го ставиле во нашата програма, која што е кратка, концизна и јасна, е реформа на политичкиот систем и на администрацијата, која што треба да доведе до оптимизирање на јавните средства, т.е. буџетот на државата, за да ни останат средства кои што ги инвестираме во другите два столба на едно модерно и европско општество, а тоа е образованието и здравството. Ние нема како да изградиме нормално општество и држава кои што да бидат конкурентно способни, особено идните генерации, во оно обединето европско семејство кон кое што сме тргнале денеска, ако не направиме услови да имаме здрава нација и образована нација. На нас ни се потребни идни генерации кои што не да бидат мијачи на чини и по Германија, Франција и Италија, а да можат да се носат како инженери, лекари, научници со нивните врсници од Германија, Италија, Франција. Во спротивен случај, ако тоа не го направиме денес, ќе имаме многу сериозни проблеми после 10-15 години, кога нашите млади луѓе нема да бидат конкурентно способни на европскиот пазар на труд. Кога зборуваме за оптимизација и реформи во политичкиот систем, ние зборуваме за тоа дека Македонија нема потреба од 120 пратеници, ние мислиме дека со 90 пратеници по моделот на Словенија македонската демократија ќе функционира нормално. А од друга страна, размислуваме уште посмело во една друга етапа за 61 пратеник во собрание. А потоа размислуваме за тоа дека македонската влада може да функционира без министри, без ресор. Знаете, имаме 6 по 7 министри во една влада кои што немаат реално обврски со нивните кабинети, само тежат на буџетот. Ние кога зборуваме за оптимизација на администрација, размислуваме за тоа да започнеме од врвот на пирамидата. Знаете, ние политичарите понекоја сме доста лицемерни кон општеството. Зборуваме за реформа во администрација, визирајќи ги најобичните чиновници и чистачки, но забораваме дека премиерот има 80 советници, кои што 99% од нив се абсолютни бирократи и паразити на нашиот систем. Затоа ние зборуваме дека таа реформа треба да започне од врвот на пирамидата преку личен пример од нас политичарите. Откако ќе ги намалиме владата и парламентот, размислуваме за тоа дека македонските совети во општините можат да функционираат упола со нивниот капацитет од сега. Ќе ви дадам пример. Ако еден гигант како Њујорк има 51 советник, Скопје има 45, а нашиот штип, кој што представува едно зрно со оглед на капацитетот на Њујорк, има 23 советници. Сметам дека Штипскиот совет и Скопскиот со половината од советниците може да функционира нормално. И кога ќе завршиме со тоа, тогаш ќе размислуваме за намалување на бројот на агенции, на директори, на јавни предпријатија. Еден бирократски систем кој што скоро една третина од државниот буџет го исмукува за своите потреби и ресурси, а многу често не е во функција на граѓаните. Затоа ние од ГДУ веруваме како луѓе со искуство од западните држави, кај што можем, каде што сме работеле, сме се образовале и сме имале можност да функционираме, веруваме во мала, но ефикасна државна администрација. Ние сме единствената политичка партија која што им докажа на граѓаните дека е возможно да се укинат и патните трошоци на пратениците и да се укинат бенефициите на избраните функционери или именуваните функционери. И тоа може да го направат секој од нашите политички конкуренти, кои што најдобронамерно ги предизвикуваме, да отидат на нотар и, како што направивме ние, преку изјава да се откажат од тие бенефиции. Воопшто не е толку сложно. 30 години некои ги манипулира македонските граѓани пред изборите, дека ќе ги намалуваме тие јавни трошоци, дека ќе ги намалуваме патните трошоци, а гледате колку е едноставно. Под полна материјална и кривична одговорност, секој еден од кандидатите за пратеници може да се откаже од тие бенефиции, може да се откаже од патните трошоци и тие пари ќе останат во буџетот. Македонското собрание само за 2020 година има 10 милиони евра буџет. С тие 10 милиони, половината од нив, можеме да ги искористиме 5 милиони и да изградиме училиште по германски модел. Тоа е вториот приоритет на нашата програма, во кое училиште да се образуваат над 800 наши деца ученици и да ги подготвуваме по германската програма за образование со тие 5 милиони евра. Затоа ние веруваме дека треба да скратиме од политичкиот естаблишмент
како ресурси, како средства и да ги насочиме кон граѓаните, т.е. кон приоритетите во обштеството, здравство и образование. Кога зборуваме за образование, ние веруваме во тоа дека согласно докажаните западни пракси, германската, скандинавските, словенската пракса, кои што се покажале со врвен светски успех како подготовка на ученици, дека се потребни помалку часови на учениците и помалку ученици во една паралелка. Тоа ќе даде можност на еден динамичен, така наречен интерактивен образовен процес, кој што прекрасно функционира, пример, во Скандинавието, во Германија, во Словенија и дава прекрасни резултати. То ние веруваме во децентрализирано здравство, т.е. инвестиции во регионалните здравствени центри, Штип, Велес, Битола. Нашата цел е да создадеме материјални услови во кои што докторите и лекарите да имаат предизвик да работат во македонското здравство. Не секогаш платите се важен сегмент. Верувајте ми, голем дел и мојот брат е лекар и работи надвор од Македонија. Неколку пати сум разговарал со него и негови колеги да се вратат во Македонија. Тие најискрено ми кажуваат дека нема да го направат не заради парите, а заради Хипократовата клетва која што имаат дадено. Тие немаат модерни инструменти, немаат модерни машини, немаат модерни лекарства. Реално нашите доктори, колку и да имаат знаење и капацитет и желба да помогнат на пациентите, кога системот и фондот за здравство се користи за материјално богатење, а не за нудење на квалитетна здравствена услуга, тогаш тешко ќе им биде на нив тоа да го направат. Како планирате тоа да го остварите, бидејќи вие сте партија кој што во однос на оние големите, да ги наречам условно, сте мала партија? Како ќе се однесувате во собранието? Колку можете вие вашите ставови да ги наметнете, кога за себе треба во најмала рака мнозинство? Нема големи и мали партии, има големи и мали идеи. Во човештвото се започнало од човековата мисла и од односот на тоа како човек да го уреди својот дом, својата држава, општеството и градот во кој што живее. Така да јас не робувам на таа флоскула дека постојат големи и мали партии. Ги предизвикувам нашите конкуренти да ги судриме идеите. И јас сум сигурен дека ние како капацитет сме можеби неколку класи над нив. За разлика од нив имаме и чист образ. До сега никогаш не сме учествувале во ништо за кое што може да носиме некаква кривична одговорност. Од друга гледна точка, сметам дека нема ништо страшно во тоа во парламентот да има поголема конкуренција. Ние овие прашања ќе ги поставиме пред наредното собрание и оние кои што ќе бидат подготвени конструктивно, бидејќи овие идеи се добри за општеството, кои ќе бидат подготвени конструктивно да ги поддржат, ќе добијат и нашата поддршка. Ако не, нема ништо страшно во тоа да има една нова, мала опозициска партија во парламентот, па да се конкурираме, да покажеме пред граѓаните на што сме подготвени, колку е нашиот капацитет и што можеме да сработиме за општеството и наследните избори тогаш веќе ќе ги судриме веќе реализираните наши ставови во политиката со нивните ветувања кои што повеќе од 30 години се вратат у круг. Со кого би влегле во коалиција, со кого не? Само и единствено со интересот на граѓаните на Република Македонија. Ако тие ни ја дадат доверба, тоа што ние го зборуваме ќе биде ставено на маса на секоја една од партиите во Македонското собрание. Која е готова да започне реформа од себе си, да се откаже од своите привилегии и бенефиции, да ги ограничи своите пипци во власт, да ги тргне раците од корупцијата, од здравството, од образованието, ќе има нашата поддршка. И за замена на тоа, нека знаат вашите слушатели, ние нема да бараме позиции и функции. Ние не влеговме во политиката да станеме министри, да имаме бодигарди и да носиме костими. Ние влеговме во политиката за да предизвикаме процес на промена во општеството, но преку личен пример, не преку политички флоскули. Нема да бараме функции, нема да бараме министри, директори, ниту што и да било. Ќе побараме овие идеи да ги имплементираат во своите политики. Бидејќи ни се троши времето, порака за крај до гласачите и кои се вашите очекувања, како ќе помина ГДУ на овие избори? Ние сме реални луѓе и на свеж во животот гледаме реално. Создавање на политичка алтернатива е долгорочен процес. Оваа битка сега почнува и за да создадеме нормално општество и држава ќе потрае во годините. Но ние сме млади, имаме време, енергија и сме доста упорни, така да овој систем ќе види баги зор со нас. Од друга страна сакам да им порачам на граѓаните да си го чуваат здравјето, да бидат внимателни, да најдат време и да излезат на гласање, почитувајќи ги сите мерки, предвидени од владата и од комисијата, и да
тие да земат решение како ќе се развива Македонија и каква Македонија ќе оставиме на нашите деца. Судбината дава шанса еднушка на 3 или 4 години да кажеме што очекуваме и во која насока ќе оди Македонија. Сега е моментот во кој што сите ние треба да кажеме како ќе се развива државата и да ги подсетам дека Граѓанско-демократската унија е подреден број 7. Се надевам дека она што ние го зборуваме допрело до граѓаните, нашите предлози се реални, конкретни и јасни и се надевам дека после толку години ќе поверуваат на реалноста и вистината, на нешто кое што е прагматично и може да се случи и ќе престанат да веруваат во шарени приказни, бајки, политички флоскули и ветувања кои што за овие 30 години само ги разочараат политиката. Благодарам. Со нас денеска во студиото беше Петар Колев, носител на листата на ГДУ во изборната единица број 3. Благодарам за можност. Стадион. Емисија за вашата вистина. И со ова го завршуваме бесплатното представување за овие парламентарни избори 2020. Имаме можност за уште еден слушател пред да преминеме да слушнеме ставовите на шефицата на специјалната мисија на ОПС. Добар ден. Добар ден. Повелете. Благодарам. Јас би почнала вака. Има една српска поговорка, би ја превела на македонски. За жалење е оној кој што го напаѓа другиот за да се воздигне себеси. На сета негативна кампања сакам да ја подржам опцијата Можеме, бидејќи не подлегна, а од сите страни ги напаѓа водат една позитивна кампања и сакаат да продолжат таму каде што застана. А имаат и со што да се пофалат, да не редиме, затоа што безброј слушатели го кажуваат истото, би ги подржала, би го повикала народот да излезе на избори по сите протоколи, да не се плашат и да си го дадат својот глас за опцијата, секако за опцијата Можеме. Благодарам. До слушање до вас. Да прочитам само уште неколку пораки кои што во меѓувреме стигна на Facebook и на чет. Сонја вели, прво затворање на граничните премини предизборно, за да не ни се случи сценариото од соседите. Друг прашува на чет, знаат ли некои тука на стадионов? Колкумина невработени воопшто не сакаат да најдат работа, затоа што СДСМ, ВМРДПМН, ДУИ им даваат социјална помош без никакви обврски кон обштеството. Друг им вели, додава всушност одговора, за тоа што некој им завидува на тие што земеле социјална помош. Нека се замени со нив, тој нека им го даде работното место и платата, така ќе им дадат социјална помош. Понатаму предлагам револуционерна промена, вели друг наш слушател, СДСМ и ВМРДПМ не се подпираат на гласови од администрацијата. Буџетери, вработени во јавни предпријатија. Затоа сметам дека е потребна револуционерна промена во Законот за избори, каде буџетарите би немале право на глас, а право на глас би имале сите граѓани во Македонија кои се вработени или не се вработени, односно вработени во приватниот сектор, за партиите да се принудат во своите програми и делувања да ги земат предвид невработените и приватниот реален сектор. Некој друг вели вака, нема сила што ќе намали администрацијата. Партиите не се луди да се ги уништат гласачите, но вистината што ја гледаме секојдневно мора да ја изнесеме на виделина. Тоа е. Друг наш слушател на чет вели, најсериозна партија од малите е твоја. И таа партија допрва ќе игра значајна улога. Оваа партија ќе трае и допрва доаѓа на езиното време. Што се однесува до тоа буџетарите, лекари, војска, полиција да не гласаат? Моје видување е дека со тоа се принудуваат партиите повеќе да мислат на приватниот сектор и на сиромашните. Меѓу нив и дел од невработените, а конечно да се отргнат од буџетарите. Бидејќи на крајот на криштата, буџетарите се тие што трошат, а приватниот реалниот сектор е тој што создава макотрпно, се да објаснува нашиот слушател. Друг вели, јас сум буџетар кој никогаш не зел партиска книшка, ниту некому му однел 15 гласа. На конкурсот бев примен затоа што бев единствениот пријавен квалификуван за таа работа. Што мислите, ако нас проти мене имаше ВМРовец или СДСМовец, кого ќе го примаа, македонецот или партиецот?
И уште нешто, прашува слушател, значи нема воопшто буџетари што новите избори по партиска задача бараат по 15 гласачи на изборите. И да завршиме со уште едно интервју. Мојата колешка Габриела Додовска ова недела разговараше со Лаима Андрикиене, шеф на специјалната мисија за оценка на изборите на ОПСЕ ОДИХР. Овој пат мисијата е малку променета. Малку повеќе, бидејќи има бројноста е многу помала, има поинаква мисија и во овој дел кој што го зборуваме со шефицата на ова специјална мисија за оценка на изборите, се објаснува што всушност сработи и ќе работи специјалната мисија во периодот на изборите и по изборите. Стадион. Емисија за вашата вистина. Ајде да ни објасните разликата меѓу овој вид на специјална мисија со таа што вообичаено ја формира ОПСЕ ОДИХР во предизборните и изборните процеси. Ова е набидувачка мисија во специјални услови. Нашата мисија дојде во Зимјава во март поради најавените предвремени парламентарни избори, кои требаше да се одржат на 12 април, но поради пандемијата и рестрикциите на границите, ОДИХР мораше да ја суспендира својата набидувачка мисија. Сега сме повторно назад, за да продолжиме да работиме. Дојдовме на 27 јуни и ќе останеме подолго после изборниот ден. Нашите експерти покриваат повеќе теми како изборната администрација, регистрација на гласачите, изборната кампања, финансирањето, медиумското покривање на кампањата, поплаки и спорови и механизмите за нивно разрешување, како и целосната правна рамка за изборната кампања. Дополнително, што не е многу често, имаме еден дополнителен елемент, сеопфатно следење на медиумите во однос на покривањето на кампањата и изборниот процес. ОДИХР се адаптира на условите. Ова го правевме и во Србија и Полска за нивните избори. Колку овој тип на наблюдувачка мисија ќе може да даде релевантни резултати од изборите, со оглед на тоа дека изминатите изборни циклуси, наблюдувачката мисија беше во поголем обем. Како што споменав и предходно, ние мораме да се прилагодиме на ситуацијата. Главен приоритет ни е безбедноста на нашите набедувачи и на граѓаните на земјата домакин. Нашите патувања се ограничени, но сепак патуваме. Јас минатата недела бев во Тетово, од утре ќе патувам во повеќе општини. Ние веќе почнавме да работиме и ќе работиме се до денот на изборите на сите овие елементи кои веќе ги споменав, како и во нормални изборни процеси. На денот по изборите ние ќе објавиме прелиминарна изјава за нашите наоди и ќе имаме пресконференција за медиумите за да ги презентираме пред јавноста. Околу 8 недели по изборниот ден ќе објавиме и конечен извештај кој што ќе ги вклучува нашите проценки и можните препораки. Мислам дека е можно значено да се разбере и да се истекне дека мисијата на ОДИХР не може да гарантира фер и демократски избори. Северна Македонија е суверена земја и членка на НАТО од март. Очекувате пристапни преговори со Европската Унија и треба да се разбере важноста на овие избори за земјата и сега е вистинското време да покажете дека земјата може да биде одговорна за организација на едни фер и демократски избори. Веќе е најавен прелиминарниот извештај за денот на гласањето, односно 16 јули. Што ќе може да очекуваме од работата на оваа мисија? Не можам да споделам наоди од досегашното набедување, бидејќи се уште е рано. Не можам да ви кажам какви се нашите досегашни проценки или какви ќе бидат. На 16 јули нашите наоди ќе може да се дознаат на пресконференцијата. Во прелиминарната изјава ќе ги објавиме наодите од набедувањето и да се подсетиме на течењето на изборниот процес, а во конечниот извештај ќе ги вклучиме не само нашите проценки, туку и можните препораки. Каков е досегашниот тек на предизборната кампања?
Не имавме средби со лидери и менеджери на кампањи од сите поголеми политички партии и со сите од нив разговаравме за исти работи. Исто така имавме средби со различни невладени организации кои што се вклучени во набедувачкиот процес како Мост, Цивили и слични, но и со такви кои работат во полето на заштита на човековите права, правата на малцинствата и етничките права. Сите овие соговорници ни помогна да добиеме поширока слика за изборниот процес. Ние сме свесни за правната рамка и дека таа е различна од претходните избори кои беа во декември 2016-та, но и за измените кои беа направени еден ден пред да се распушти собранието во февруари 2020-та. Целиот процес е комплексен и не сум спремна да споделам првични проценки. Важно е да се спомене дека изборниот ден е многу важен, но тоа не е единственото нешто на кое се фокусираме, бидејќи целиот изборен процес исто толку важен како и самиот изборен ден. Зират избори во услови на COVID од аспект на излезеноста на граѓаните кои во истражувањето на јавното мислење искажуваа скепса од излегувањето на гласање и доза на страф од коронавирусот. Пандемијата со коронавирусот и рестрикциите наметнаа големи предизвици за сите засегнати страни во изборниот процес, вклучувајќи изборната администрација, самите учесници и сите кои се вклучени во изборниот процес. Во нашиот случај, ние сме со ограничени патувања, бидејќи сакаме да го сведиме на минимум нашиот епидемиолошки отпечаток во земјата, затоа што приоритетот е здравјето на набљудувачите и граѓаните на оваа земја. Работењето, но и самото живење во вакви услови представува предизвик. Во однос на излезноста на изборите, излезност во вакви услови имаше и во Србија и Хрватска. Оно што го видовме во Србија беше ништо над 50% излезеност. Во Хрватска беше 46%, нешто помалку од вообичаено, но сепак ова е добра бројка со оглед на ситуацијата. Ке видиме што ќе се случи. Ние строго ги почитуваме вашите национални здравствени протоколи и поради тоа моравме да ги ограничиме и нашите патувања и да ги исполниме сите барања. Сега ние имаме интервју и јас не се чувствувам неудобно што мора да носам маска и да зборувам, но тоа го налагат правилата и мора да ги следиме, како и социјалната дистанца и се и друго што е препорачено. И прашање надвор од темата, трет мандат сте во Европскиот парламент, што и престои на Северна Македонија во периодот што следи на патот кон Европската Унија, ова од аспект на литванското искуство. Јас доаѓам од Литванија и членовите на нашиот оценувачки тим се од различни држави. Имаме од 9 земји членки. Заменик шефот на мисијата е од Полска, потоа имаме аналитичари и експерти од САД, Обединетото кралство, Унгарија, Белорусија, Украина, Киргистан и други. Европскиот парламент сега е позади мене и моето минато, бидејќи мојата служба таму заврши пред една година. Јас дојдов во парламентот кога мојата земја, Литванија, и се приклучи на Унијата во 2004 година. И можеби ќе споделам малку повеќе од колку што треба, но вие не можете да замислите колку високо на политичката агенда на Европската Унија е вашиот регион и вашата земја. Ние сме свесни дека вашата земја е кандидат за влез уште од 2005 година и дека сакате да ги започнете пристапните преговори. Секако дека имате противници и сојузници во Унгарија. Истите аргументи за вашата земја може да бидат искористени во ваша цел или против вас. Генерално, аргументите за вашата земја се однесуваат на вашите соседи, добрососедските односи, потоа владењето на правото, судскиот систем и судовите и секако борбата против корупцијата и перењето пари. Знам и дека има и луѓе кои се завлез во Европската Унија и некои кои скептично гледаат на тоа. И тоа е секаде така. Ви посакувам среќа во исполнувањето на вашите цели и се надевам на фер и демократски избори. Стадион. Емисија за вашата вистина.
И со разговорот со шефицата на специјалната мисија за оценка на изборите на ОПСО ОДХР го завршуваме ова издание. Да прочитам само уште 2-3 коментара. Славче Ивено вели како е можно на овие избори да се заборават браните на Галиште и Чебране. И ВМРО и СДСМ се исти во однос на администрацијата. Уште сега се знае кој треба и каде треба да се вработи по изборите. Една порака на наш слушател кој многу сака да не навредува на чет, но сепак ќе прочитам, вели, значи ова е демократска држава, не е ниту фашистичка, ниту комунистичка, не е ниту диктатура. Тогаш зошто ако многу експерти велат дека министерот за надворешни работи Никола Димитров го прекршил уставот со потпишување на договорот за промена на името Македонија, тоа можел само председателот на државата да го потпише. Уставниот суд не го поништи договорот. Зошто ниеден новинар не ги праша лично уставните суди и зошто не судат по законот? И тоа беше се за денеска. Ви посакувам убаво да одморите пред гласањето во среда, односно понеделник и вторник, тие што се на таа листа. Да подсетам дека канал 77 по 21 часот ќе организира отворена програма. Ќе бидеме со вас во терминот во кој што можеме и заедно да ги коментираме резултатите кои што ќе пристигнуваат. Со вас денеска беа Данијел Шиндев, Зоран Листовски, Кира Андонов и Весна Коловска, уредник на програма Весна Крстева. Продукција канал 77, 11. јули 2020 година. Пријатен ден. Стадион. Емисија за вашата вистина.